Добро јутро, добри луѓе, точно е 6 часот и 25 минути, 25 септември, среда. Среќна среда, средите вообичаено си ги започнуваме со некој цитат за среќата. За ова утро одбрав цитат од Петре М. Андреевски, кој што почина токму на денешен ден. Може ми малку ќе ве растажи овој цитат, но така одлучив ова утринска да ја започнеме токму со неговите зборови. Ако некој тоа го заслужил, тоа е токму тој. А цитатот гласи: «Сега дури сваќам дека и среќата, и несреќата ги разбираме откако ќе нема со кого да ги делиме». Затоа да се ги споделиме и среќата и несреќата додека имаме со кого да ги делиме, еве можеме и во нашата утринска, а во неа денес. После првите вести, одиме со првата тема. Вчера знаете дека стапи на сила новата мерка за намалување на цените на основните прехранбени производи, па затоа денес ве прашуваме, се применува ли во пракса оваа мерка? Тоа е првата тема. Втората тема е слободна како птица влет, а што се однесува до нашите гости, првиот гостин овде во нашата емисија ќе ја промовира неговата нова песна и неговиот нов видеозапис, а тоа е Јосиф. После него имаме професор од Универзитетот Скопје и тоа на тема Светски ден на туризмот. Исто така, ќе ви ги најавиме деновите на медот, манифестација која што ова година ќе се одржи по 20-ти пат на улица Македонија. Така што ќе имаме каде да одиме, што да посетиме, што да правиме деновиве. И на самиот крај Линковски ќе вклучиме режисерката и авторката на представата Црвенкапа од ТикТок. Да, модерна варијанта на она приказна што ја знаеме, па ќе видиме дали и оваа Црвенкапа ќе се загуби во ТикТокот, во интернетот, како што се загуби во шумата. Да си беше Црвенкапа, кај нас немаше да се загуби, затоа што ние шумите квалитетно ги сековме. Толку за најавата, ајде сега да видиме какво време не очекува денес, среда, 25 септември. Времето денес променливо облачно и релативно топло. Ќе дува слаб до умерен ветер од јужен правец. Од подневните часови претежно од северните делови ќе има локална појава на пороен дожд и грмежи. Температурите минималните ќе се движат од 4 до 14 степени, а максималните од 19 до 29 степени. Така, една минутка до првите, односно да, време за првите утрински вести со сите они настани кои што го одбележа вчерашниот ден. И по првите вести, време е за нашата денешна прва тема. Вчера на сила стапи новата мерка за намалување на цените на основните прехранбени производи. Па пред да ве прашаме вас што мислите за ова мерка и дали секаде се спроведува, да го погледнеме прво прилогот на оваа тема. 73 производи кои ги вметна владата во есенската кошница се со ограничени маржи до 10%. Маркетите се прилагодуваа на мерката која треба да трае до крај на октомври. Од она што се забележуваше на терен, дел од маркетите веќе имаа поставено знаката на рафтовите и во ладилниците «Помалку трошоци, повеќе за тебе», што според владината одлука е задолжително да стои до производите кои се со намалени маржи, а со тоа и намалена цена. Во дел од маркетите, во што не беше поставено ознаката, а дел се уште ги прилагодуваа рафтовите со цел да не бидат мета на пазарната инспекција. Дел од производите утринава се уште се продаваа по иста цена, веројатно поради што се уште не беа поставени новите согласно одлуката. Онаму каде веќе се применува мерката се чувствува намалување на цените. Пример, свинското месо е поевтино од 17 до 20 денари за килограм, додека пилешкото се намалило за 10 денари. Дел од сирењата се намалени за 10 до 20 денари, а во одредени маркети позначително се намалени цените на зеленчукот и овошјето. Доколку не ја почитуваат мерката, трговците ќе мора да платат казна во висина од 800 до 10.000 евра во зависност од големината на маркетот. Како што информираат од пазарна, инспекторите се на терен и проверуваат каде има прекршување.
Казните се одредуваат според законот за трговија и изнесуваат од 800 до 10.000 евра, во зависност од големината на субјектот и по закон за заштита на потрошувачите, доколку не се постават ознаките за намалување на цените, предвидени со одлуката. Граѓаните и синдикатите реагираат дека трговците ги покачиле цените пред носењето на одлуката. Премиерот е дециден, секој кој се однесувал спекулативно, неморално и неетички ќе биде санкциониран. Мицкоски очекува дека цените ќе паднат за 10%. Производите не се резултат на шпекулативна мерка, туку се резултат на една анализа и теренски анкети водени со граѓаните кои производи се најкористени во овој период од годината. Така ќе биде и можеби пред новогодишните празници, така ќе биде на пролет и цело време така ќе функционираме. Целта ни е да го лесниме животот на граѓаните и да ја намалиме цената на производите. Но секој оној кој што се однесува шпекулативно и неморално и неетички ќе биде санкциониран. Со ограничена бруто профитна маржа до 10% се брашното, лебот и пекарските производи, млекото и млечните производи, месото и преработките од месо, дел од овошјето и зеленчукот, ориз, граф, тестенини, масло за јадење, дел од конзервираните производи, како и безалкохолните пијалоци. По есенската најавите се дека ќе има рамазанска, великденска и божикња кошница. Да, инспекторите се на терен, но на терен сме ние граѓаните. И тоа секојдневно, сакали ли не. Па затоа ве прашуваме се применува ли ова мерка. Ајде, добро утро, му посакувам на првиот гледач за ова утро. Повелете во програма сте. Добро утро. Добро утро. Поздрав. Гледам дека колбавчиња, јајца се намалуваат. Тука таму и некоје коковче. Некоје пиленце од гранати, од куршуми, за тоа ја зборам. Не зборам за овие јајца и колбаси и пиленија кокошки што ги намалуваат по рафтовите. Уште војничката ни трае, па се намалуваат и колбавчијата и јајцата. Да се насмееме малку, него, знаеш што, вака. Јас не смеам да се смеам, вие не смеете се. Добро, биди одбила ова утро, биди одбила ова утро, зашто цените се... Да, продолжите. Малку намалени се, да, и ќе се намалат се уште, додека фирмите кои работат со препарати и други работи, ќе намалат и тие, и нашите луѓе малку ќе се свестат до каде одат. Ќе отидат малку нагоре, ќе отидат надолу, налево, надесно, ама ќе се вратат пак на исто. Еве, јас ќе кажам една малку да се една нова песна измисли, искра може да ја кажам. Па немам право да ви забранам, ваши се трите минути. Дали ќе пеете или ќе зборувате, ваше изборот. Вака, ќе ви земам на сите во Македонија и кој ќе дојде во неја по една ладна Кока-Кола, ќе ме облечам во најнова мода и ќе ви купам по супер електрична сонична кола. Е, од тоа повеќе не можам да ви кажам. Зошто? Не сака мобилно биро, не сака да го направиме сметок, да го собираме, да го рециклираме. И така натаму ќе си останеме ръгјави, ако се подмитме со бојлери. И така натаму ние сме си во место и волер ќе си возиме. Тоа ми одговара и на мене веќе. Значи, кажувај, не разбираш. Е, кога не разбираш, а немојте граѓани да фрлате камења по Мицковски. Мицковски си добро тера, и тој добро ги штима каде треба да одат тие што многу се наштима на времето и што нема сопирачки, не сака ни волер па да бидат, да ги потурне некој, да работи. Е, таков ни требаше како Мицковски. Му честитам на дечкото, свака му час. Ги гледа работите, јас сум сокол, ама тој орел. Свака му час. Не го напаѓам, не лажам, се што кажува е точно, само другите не спроведуваат околу него. Дај.
како што реков, ќе си останам сериозна. Преминуваме на следниот гледач. Добро јутро, повелете во програма сте. Добро утро, убав ден, среќен ден. Убав ден. Па вака, прво, значи, ќе го поздравиме тоа, што цените ќе се намалат, ако се намалат, значи, не можеме одма да приметиме што е намалено, што не е, дали има тој симбол ставен дека цената е намалена, значи, затоа што тоа текстор трет ден е ово, значи, меѓутоа јас замерка ставам што ова е само еден месец, а ние треба да живееме до смрт. Значи, за ова треба да се најде мерка, правило, прописи, значи, да се зауздаат. Значи, не цените. Тие газдите на тие маркети да се зауздаат. Да размислат дека треба и денеска, и утре да отидеме да купуваме, со тоа да им правиме промет на газдите на маркетите. За тоа се тоа. Значи, прво требаше владата за што да направи. Да кажеше одма. Значи, сега сме септември, цените ќе се замрзат на денот 15 јули. Кој биле, така да не им се даде можност на трговците, значи да ги качуваат, да ги качуваат, а сега банк ги брига дали некој ќе им каже е нема да биде се 50, ќе биде 45 денара артикалот. Значи, прво е тука за касната. Второ, на човеков, значи, ние треба да живееме за смрт. Значи, треба да се изнајде начин, а тука ќе го направи, најдеме тој начин, значи, маржите за секој посебен артикал, од денес ќе ставиме, дали ќе биде 1%, 2%, 5% или 10%, некој што, значи, ако е посебен производ, да решаме, ако треба и 15%, ќе му ставиме, ама таа маржа да не се менја и да биде маржата секојаш мржена со набавната фактура. Затоа што секој еден, значи, кој произведува, значи, треба тој артикал да го продаде. А шом ќе го продаде, секако добива одредена вредност по која цена го купим и на сето тоа ќе се надогради, значи, што се вика, набавна, трошкови, струја, вода, лични доходи, сето тоа, ама, значи, во таа маржа да не биде максимум до 10%. Ако така го направеа, значи, и овие, и предходните, и идните што ќе дојдат, тоа што можеме да размислуваме дека стварно, значи, нашите политичари размислуваат не само за себе и за нас. Ама колку што гледам, значи, фактички, тие размислуваат, а валдајне само за нив, за нивниот джеп, а дали рајата, дали народот кој што ги донесе на тоа место кај што се сега, значи, го заокружи нивното лице и сега тие се како царови, а ние сме како робови. Е, ако им е тоа баш така мило и драго, нека им служи на чест, а ние и понатака ќе го врзуваме стомакот, што се вика, со најнеквалитетното, со најлошото, и дали ќе преживееме до утре, не знам. Да, нема да биде толку црно како и да е во однос на народот, што го спомина се вчера, најмногу на оваа тема реакциите по социјалните медиуми беа бараат граѓаните јавно да се обелоденува кој маркет нема да почитува мерки, кои трговци нема да ги почитуваат, па наше да одлучиме дали ќе сакаме после да влеземе во таков некој маркет или пак ќе го бойкотираме евентуално. Добро утро за следниот гледач, повелете, во програма сте. Добро утро. Еве, и ја довидов и се јавам, првпат и се јавам в програма. Првпат? Да, првпат се јавам. Добро, ни така, довидовте. Така, не останам некоја работа. Видите, јас се едно ќе кажам, има едно нешто, ова е како хронична работа во одржава, со години се прае тоа. Ова, не дека оваа влада, мислам, нешто може, мислам, ќе го направи, сака, покушава, сите работи ги прави, не ги прави. Само едно ќе кажам, дека вчерашниот ден ќе биде подобар од денешниот, а утрешниот е полош од денешниот. Тоа е така право. Видите, а треба обратно да е. Но да, а види, еве, ајде да гледаме од време што се случува, ово све навака, све полошо, полошо. Јас приметов цело време кога ти идеш у маркет, секое наредно идење ќе скао да нема робота и после не со 10-20 динара поскапа, не со 2 динара, тој со 10-20 динара. Секаде, еве на пример ќе го споменам кам една продавница што од собаре до вечере
на секоја каса мора да видиш човек што чека. Mm-hmm. Значи, например, по 5 не заборам во тие сати, во 12, во 11, има 2-3 каси обавезно работат и по 5-6 души чекат. Mm-hmm. Дали помалку персонал, дали ова, не знам лего. Тоа важно се гледа да се кај чека, се трошат луѓето, се јаде, друго не зборам. Например, кај текстилот, кај овие, тие работи, има паѓање нагло и тоа големи, значи истите работи ќе ги гледаме тие луѓето по широката маса ги носат цело време, тоа е го зборам. И сега со ова што збориме со, како се вика, со цените, ова е, што там, као нешто што 10-20 динара, ами луѓе, видите колку луѓе има на улицата што просат, што застануват. Mm-hmm. Па секој човек му дава по 10-20 динара, значи, јајве, ја кога ќе пројдам, чак некојаш едно време им текна на овие предходните, ако те начекат, те виде полицајат, ќе те казат со 4000 динара, 5000, ако му дадиш пари на просек. Бев ја и опоменат еднаш. Ами mm-hmm. видам дете, жена, на бручина, на 30 степени го земала децето, тоа се обесило, застало од сонце што го пречи. Пример ви го кажам. Mm-hmm. Наручи тоа, не знам дали го е вози некој таа релација, mm-hmm. она, после словенечка, тука е хаос плавот. Да, да, тука сме и ние со телевизијата. Не, ами, да. Па сум... Јас дојдам еднаш и од ке вас имав и награда добијана, тога mm-hmm. што заборав што ви реков дека прва се јавам, имаше некој прашање, некој таму витамини доби, тоа и тоа да ви го кажам. Mm-hmm. Мислам така, ова што е, ја мислам дека по-голема е кампања, по-големи трошкови ќе се направат, по-големи казни, отколку што ќе заштитат граѓаните. Ја мислам, не гледам ништо. Сиренјево, која цена отиде? Нарочито млечниве производи, mm-hmm. највише од све отидоа. Кашкава 600, па еден пензионер, во останало да живе уште, ај да не речам 5 години, 10 години, колку зима, некој не дочекува пензија. Последни се години од животот на ова тло, на оваа земја да ги проаѓа мизерно, па тоа е кревота, бе. Мизерно и недостоинствено, да, на вистина греота. Да, ќе видиме, да се надеваме дека ќе имаат ефект овие мерки, а и тоа се реакциите, дека сега се крена до небо цените, па сега денар два може би нема да се забележи толку. Добро утро за следниот гледач, поверете. Ало, добро утро. Добро утро. Што да се каже, епска работа, немам зборови да ти кажам право. Повеќе чини времето за реклама, отколку е мерката. Знаете, не знам зошто си поигруваат со умот на народот. Е, отворено прашам, зошто си поигруваат со умот на народот? Мерка која трае 30 дена, која предходно е надувана и сега денаш ќе фалиме дека е... Уопште, може ли да се збори за еден денар намалување дека е мерка, да ти кажам, да ми објасни некој? Еден денар! Мислам, знаете, ова е сварно поигрување со IQ-то на овие луѓе. Не ме чуди, но на анкетата што ние сме искочили да имаме 87,9 IQ. Дозволуваме секој да не шета кови. Ова е веќе дно. Па е боле да не ја донесува мерката ако е за 17 денар намалена цената на месото. Или за еден денар лебот. Да не кажам и некои други производи. И то не сите, мислам дека само една врста на леп нешто се намалува. А пазите, брашното е само намалувањето кај килу и 2 кила пакувањето кај тоа од 5 кила нема намалување. Добро, Лјупче, што друго да се превземе? Еве, си... Абе, искра, ако се носи мерка, треба да се донесе мерка. Еве, ај, кажете ми на зелениот пазар, која е денеска цената на зеленчукот? Ајде, овие ќе удрија маркетиве, 10% им устија удрија, тие ќе направат. Што правиме? 90% од народот купува на зелен пазар, никој не купува во веро зеленчук или во... Еве, но ние 10% што ви кажат... А таму цените се од око, така? Не ни има фиксна. Ај, кажи ми, дури си нека слушав една мерка дека сега откупот е паднат. Дали ме разбирате? Откупот е паднат на зеленчукот. Сега ќе удри по джебот на земјоделците. Значи, ако беше до сега 40 денара откупот на пиперката, сега е спуштен на 30. Тоа е, значи, имаме контраефект на мерката. РЧИ спушта 30 дена што ќе трае. Овој народ не треба да живее 30 дена. Овој народ треба да живее, бе. А не само 30 дена, па да чека за нова година епско намалување, па за Божик, па за Бајрам, па за Великден. А другите месеци што? На ваздух. Не знам, да ти кажам право, некој пак ќе ме нападне дека критикувам. Меѓутоа, ова е поигрување само со умот на народот.
Вие месец дена ја спремате мерката и им дадате сигнал дека ќе намалувате и сега оденаш и ја като намалувате еден денар. И са некој ќе рече, па да, на еден денар, да. Боле поише пари ќе троши сега инспекцијата што ќе троши горево за да ги провери маркетите отколку што ќе добие буџетот на државата. Разбирате, не знам што да ти кажам право, ја еве сите ме напаѓаат дека напаѓам нешто, меѓутоа јас само прашувам дали луѓето ќе се осветат да размислат дека некој си поиграл со нивниот ум. Каде е мерката да ги намалат функционерите платите, сакам да ги прашувам. А за тоа не се разговара. А тоа највише го пече народот, затоа што пак си поигруваат со нив. И сега некој ги залаже, взема лоз, како сите се знаде со тетратките ги намалим, не, јаката штикла, сега ова, мислам, знаете, или владава нека носи мерке, прашувам, што ќе минеме со струјата во јанур сега, мене тоа поише ме плаши, често гледате дека многу струја увезуваме, ќе се појават фирми, дека им имаат големини трошки, ќе ја качат, не 1-2, 7-10% ќе ја качат струјата. Да, велите, ви напаѓаат во однос на ова што го кажавте денес, не знам дали ќе ви нападнат, може би напротив, ќе се согласат повеќе со вас. Ајде да видиме што ќе кажат другите. Добро утро за следниот гледач, повелете, во програма сте. Добро утро. Добро утро. Поздрав за телевизија АФА, поздрав до аудиторката и за сите гледачи на ваша и наша телевизија. Поздрав, повелете. Абе, видите што е. Тоа не треба се кажува дека ќе се намалуваат цени. Воопшто треба се чутат владата и да си работи работата. Ова вака ќе ќе намалиме цените, овие ги качија може 20% плюс и сега го намалува 10%. Кој ќе видиш Павел Печалба, оно што продава, највише цар има трговците. А за зеленчугот, што ви кажа, зелено пазарче, верујте ми, не е до... нема кој да работи. Плюс то, и природа, еден гледач напомна во една телевизија, треба да се испите и воздухот. Верујте ми, дека како оваа година досега, јас нема во таква година. Па имам две фори. Кога ги искорно, партизањето изгледа, мисли дека е зел говачар, пукна, скапан. Нема. Затоа е скапо. Нешто а што е причината, кажете ми, конкретно ете за доматот, бидејќи сите била дека годинава не вкусивме убав, што е? Од истите фори, јас пред 3 години, продавав 500 кила патлижан. Добро. Не се голем, видите. И 300 кила дадов така на пријатели. Дојде пријето си ми земји. Бебе, би имал. А оваа година ништо? Добро, оваа два година дадов околу 200 кила и за мене тури земјица. И нешто на 10-100 кила го дадов, тоа е све. А таа година имаше 1 тон патлиган. Е, сега може да разликате цената, затоа е скапа цената. Не се криви ни земјоделците, ни купувачите. Затоа е скапо. И пусти и друго да речеме, конкретно да речеме за кромпирот. Кромпирот, семенскиот материјал, гријате, беше 200 динара и да го немаш. Ако ти роди до 20%, паси на нула. Аха. А ако испод 20%, ти си у загуба, само работа ти е бадила. Луѓето тоа не го сваќа, мисли сега што... Не, не знаеме да... доволно, затоа ми е, мислам, ама, мило ми кога вака некој ќе ни подобјасни. Ако му туриш джубре 4 приколки на декар, ти треба 100 кила кромпир, ти си веќе 30.000 лена си вложил. А да не зборуваме за трудот и за маката, така? Ама маката се ти работа, да ги заводиш, тоа треба да ги издораш, да го скопаш, да го вадиш, 50 пасилет, ова, како не може. Ова година беше катастрофа. Зависи ти од временските услови. Умо еден гледа среќе, треба и ваздухот да се испита. Бог знае што ни пуштаат овде, да ви кажа. Но ова не се десло, граф. Ти да нема граф, беше зелен замерак. Една чушка да нема граф да скине сега од одзор. И затоа е скапо. Бидете ми поздравени, фала на стапеното време. Поздрави до вас, да ви кажам, на вистина тежок е животот на земјоделците, но мислам нека горе-долу граѓаните се свесни за тоа. И кога поскапуваат токму земјоделските производи, нема некоја реакција. Повеќе се однесува тоа на овие препродавачите, така. Но не можете се да правите да бидете на нива и да продавате. Не, 24 часа трае само денот. Ај, треба да се одморите малку, да. Добро утро за следниот гледач, повелете. Добро утро. Добро утро. Да имате уакен.
Ви благодарам. Само ке ве замолам телевизорот потивко, затоа што се повторуваме вака во зборувањето. Јас не можам да ги разберам луѓето. За прв пат, јас ја пратам одама, по години, премиерот да ги прашува, граѓаните ги прашува, дај предложете, што сакат, што сакат, што ви треба, што ви е потребно, како да направиме, што да направиме. Дајте предлог, така. Да провериме како ќе биде, што ќе биде. Па не можете вие на трговците, не можете да им забраните, тоа е економија и не можеш да му забраниш ти да ги качува или да ги спушта цените. Тој што ќе спушти цените, ќе си има поголем проблем. Тој што ќе покаче, ќе има помал проблем. Ме интересира у овој, ся, да кажам, Кодош, тој е не... Не, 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 да не етикетираме никого, ве молам, ќе ви исклучат. Коарно да не етикетираме, добро. Добро, на... со вечерно училиште е човек. Кој ти сега за струја стално збори. Што разбира тој од струјата? Та меша струјата шо, со прехрамени продукти. Каква врска има струјата сега? Ке видам струјата каква ке биде во јануар месец. Да, има време до јануари, ке видиме, да. Што му значи тоа сега? Во јануар месец ке видам струјата каква е. Дај да видиме прво потрошувачката на граѓаните, да видиме граѓаните малку, да видат некој бенефит, да провериме пазарот, како ќе се движи, дали ќе бидат цените во ред, дали ќе биде нешто на подобро да појде. И тоа е се со контра, се контра да иде. Што е, не знам што му е проблемо, што толку контра да иде на сите мерки што ги презема владата, то се за добробит на народот, тој се контра морали да оди. Па не е обавезно тоа. Нека биде за било која сака партија. Не е важно. Ама не мора толку контра нон-стоп да оди. Дај Боже да видим некој бенефит. Зборам од ова. Нека се нама, па пак ќе провериме, па пак уште еднаш ќе провериме. Ако има нешто добро, добро. Ако не бива, ќе се бара друг начин. Премиерот ги прашува, сите, кажете, предложете, дајте вие предлог некој. Не е он најпаметниот, не се смета за најпаметниот премиерот. Еве и граѓаните имаат влијание и нек си го кажат своето мислење. Па ќе видиме што ќе биде. Ти благодарам, искра. И јас ви благодарам на јавувањето. Да, впрочем, еве ваквите емисии се простор каде што можеме се окажеме своето мислење и да предложиме нешто умно и корисно за сите нас. Добро утро за следниот гледач, поверете. Добро утро, искра. Поздрав до Алфа телевизија. Поздрав до вас. Како сме ова утро? Од два испана. Да, или? Нешто многу тешко да новиме, да. На четири ножки, како се вика. А знаете што, и тоа не е докажано дека сме станати и будни. Може би само сонуваме дека сме будни, така? Па, има и таква варијанта. Во секој случај, затоа се добри овие емисии, вака една така жешка тема ќе се фрли и ќе се расони, во секој случај. Ментална гимнастика утринска. Да, да. И политичка, ментална. Да. И видете се, ајде малце со конкретен пример да објасниме. Во Битола, ќе ви кажам, например, затоа јас и Тали цело време тоа го зборуваме, дека голема штета се направи со уништувањето на македонските патриоти, на македонското село, а со тоа и на македонското земјоделие, затоа што не само земјоделието што настрада, а најповеќе цени и скок на кај земјоделските продукти, туку и демографски сме осакатени, затоа што само на село можете да имате многу детно и работно семејство во град, тоа не можете да го имате. Најде голема куќа, голем двор и така. Знаете како оди тоа. Е, сега видете, еве конкретен пример ќе ви кажам во Битола што се случи во процесот на приватизација со една млекара, ќе кажам. Нема да кажам која, нормално.
И сега гледайте, знаете дека во процесот на приватизација власт беше СДС. И сега гледайте, директорот ставен од СДС, тој си ги бираше вработени од СДС, сите си земаа големи плати во млекарата од СДС, и кога дојде таа криминалната приватизација, си го присвоја акциите, капиталот за себе, му даваја на монополски фирми без тендери, без ништо, као нешто ужинка, као нешто хранарина, како оди тоа. Знаете, фирмите беа задолжени хранарина да дават, а овој во млечни производи, бидејќи се беше на СДС, фактички, и така вртеше пари во млекарата. И кога дојде да се продаде на странски капитал, тие си поделија негде од млекарата 200 до 300 илјади евра повработен, замислете. И сега кога настана, нели еден слушател кажа, дека најповеќе скокот е кај млечните производи, и баш тоа со колегите го зборав на работа. И ми викат, ами сега што правиме сега? Вие колку се цените на сирењето на кашкавало? И јас му велам, е па видете сега, бидејќи во процесот на приватизација кај најголемата млекара, не му ги дадовме парите на млекарите, на тие што го произведуваат млекото, на тие што ги чуваат кравите, туку му ги дадовме на овие од СДС парите, капиталот, е сега ќе ги молним, ќе ги молзиме тие што ги задоја парите, тие од СДС што ги поделија парите. Нема да ги молзиме кравите, нема да одиме кај млекарите. Значи, сгрешена е работата многу однапред. Благодарам искрено. Да, јас благодарам, ама да ви кажам искрено, да ги молзиме, не знам кој ќе го пие, тоа јас сигурно не. Добро утро, за следниот гледач повелете во програма сте. Троискра, овде Виолета, како си ме утрово? Па е, како што рековме со гледачов, нешто тешко станување во оди деновиве. Па да. Ја ке кажам, значи, време во не врати назад после 45. Значи, толку не уназад и оваа власт предходна. Немаме многу детни семејства, немаме пари, немаме земјоделски производи, немаме фирми, немаме стопанство, немаме... О, како се џабе, па сега од почеток почнуваме? Так. Значи, сега мора од корен работава да се фати. Зашто владава превзема бакви кратки, мерки со кратки роки, да. Веројатно за да се испипа какво, дали ќе има ефект? Резултатот, затоа што ако нема резултат, не треба да се одржи. Така. По моја мерката е така вака, ќе се види за месец ден. Народот стана не, да кажам, дека не отскликува правата склика. Народот. Тој пати и не ги искажува своите чувства реално. Вика, мала пензија, ама ке скрпиме. И како ке скрпиш ако ти е мала пензијата? Немам работа, ама ке биде. Значи, не смееме да останеме во таа баруштина дека се ке биде и се ке може без нас и без нашите реакции. Молчи има и полошо, така нашата девиза. Да, но сето тоа е, значи, толку не повредиле ментално да ги искривиме нашите погледи на животот и на светот и да не очекуваме солидно живеење. Сега оваа влада треба од пепелот да не извади и да дојдеме во една состојба на солидно, достоинствено, просечно живење. Не преживување, како што вите некој, зашто преживување, не сме ние преживари. Да не одиме во коренот на зборовите. По моје, значи, се е ланчан систем и тука земјоделец, трговец, производител, потрошувач, се е едно исто. Овие дуќанџиве најмногу имаа можност да печалат, немавме контролирана заработувачка кај низ, мора таа маржа да се ограничи, тоа е дефинитивно, мора да си ја знаат они цената, секоја цена има начин на кој се формира. Така да немаме една последична, како да кажам, последично ланчано... Причинско-последична врска, како беше тоа, да. Отуѓување од основата. Значи, вие ако производите етин производ, не може да го продадете скап. Ама ќе му ставите етикета дека е VIP некоја екстра марка и тоа ќе се продаде и за таа скапа цена, верувам. Најбитно по мое да се ограничи
и маржата да се ограничи и инфлацијата да се земе под власт. Ако не се контролира инфлацијата, не можеме да постигнеме реални цени и не можеме да постигнеме реално куповна моќ кај нас граѓаните. Зашто? Зато што секогаш имаме пари помалку од тоа што се цените. Mm-hmm. Да, затоа што не треба само да имаме реални цени, туку и реални примања, така? Е, само тогаш можеме кажеме дека живееме како луѓе, како што заслужуваме, впрочем. Ви благодарам, Виолета, на јавувањето. Добро утро за следниот гледач. Или па гледачка. Добро утро, искра, поздрав до тебе. Поздрав и до вас. Па, е, сите нешто прашуваат, критикуваат. Па, за тоа постои емисијава, секој да си каже нешто. Е, веќе ја исто би ги прашал, например, кога се веќе толку стручни, знаат што не чини, да каже некој како чини, како треба се направе, некој од нив да ги стават премиер, например. И доаѓаш на власт и сега треба да решаваш оваа држава со стојбата. Наидуваш на катастрофален буџет, цените веќе качени пред тоа, сирењето не се покачи вчера или овие три месеци, пред тоа беше сирењето кашкавалот од иден. И сега што преш? Што можеш да направиш за три месеци, например? Која економска мерка можеш ти да ја спроведиш? Можеш и на некога да му наредиш да ја намали цената кога трошоците му се зголемени? Колку може да ја зголеми? Или да ја намали? И нескромно, денар, 2,17 денари. Па на 20 артикли, 340 денари месечно може 1000 арка, 1500 да заштедиш во овој месец. Колку треба да заштедиш? 1500 евра? Се покачија пензиите, една од мерките, од таму ќе капне, од цениве ќе капне, така се собира, да не може најанаш некој да заштеди 5000-6000 месецов. Која е таа држава што може тој да има возможност на граѓаните? Ама пустото само мана да се наоѓа. Никој не кажа со што све се справува оваа власт. Со криминалов, види го, невиден. Овие што ги прави акцииве со криминалциве полека што испливуваат, тоа не е позитивно. Ова лотарија што ги затвори онлайн кладилниците, исто тоа не е така. Оно е ресторанот што беше за свадби, што го ренташе лотарија, исто не е. А баш кај овие кукавичките јајца што се подметнуваат од опозицијата, која место да помага, само сопки става. Баш кај овие напади од меѓународна заедница, а све тоа се глупостите од предходната влада. Значи, пола мандат, секогаш БМР, кој ќе дојде на власт, пола мандат го троши да ги решаа глупостите на предходната влада. Тоа со аргументи може да се докаже. Ништо не прават за мандатот, само ги крадат парите, се виде на кои начини. Ништо немаат изградено, ништо немаат реформа некоја направено. И кој ќе дојде ВМРО, после се бори како на времето со пензиите што требаше да ги враќа. И немаат ни трпение, одма почнуваат со критики првиот месец. Одма се спремаат за предвремени избори, така и бараат три пати предвремени избори. Умот им е на власта. Е, тоа е тоа. И сега ќе критикуваме, оваа влада е крива. Најмногу е криво СДСМ, има и ВМРО во текот на владењето. 95% грешките во оваа држава се на СДСМ. Благодарам и поздрав. И јас и благодарам. Кој знае, може би ни го тестираат паметењето, да видат како пастрмкат три дена, дали памтиме или подолго. Ви благодарам во секој случај на јавувањето. Добро утро за следниот гледач. Повелете. Мало, добро утро, секој утро е спрат. Добро утро, Слободанка. Прерано сте ќе ви склучиме, не сте на слободна тема. Ај, пријатно. Ама добро, ова си е ваша тема. Си шетате, вие си гледате, така? Ама јас да ти кажам, ова не сум спијала цела ноќ, така да се јавиш ја на време. Точно ми дојде ова емисија за малце да си говорим. Ова ви фактички како заспи, ако можеш, пред спијање ви сега. Е, ќе си легнете. Зошто? Нешто има во деновиве што се случува, дали есен дека започна некако, или се преспивам, или не спиеме.
Не сум се пресвола, не. Никако. Туку искра да те поздравам, да те посекам убав ден, од кога не сме се слушнале, па дори на улица ме среќаваат и ме викаат, зашто ти не се јавуваш ка Искра, а па јас, зашто тебе те нема на Алфа, а, добра си? Слободанка, фино што си посакавме добар ден, ама да ви кажам, јас ке си легнам после, така што допрва ке ми почнам. Искра, јас не можам, и ти, ја кажа ти прошиот пат имам мањак на мелатонин, ја не можам да спијам, значи нема шанса. Дење никако, пошто тој не се не лачи дење, ама вие луѓе што вас, кај вас се лачи. Кога си ставите завеси темни и тогаш не можете? Па, ништо, не. Ништо, не може, и готово. И си пија мелатонин, ама ништо, па и тој ништо не ми врши работа. Така да, едноставно сакам да кажам за темава Искра, значи, навистина, ги слушам гледачиве, значи, оваа влада, онаа влада, значи, го претераа веќе. Значи, го претера со тоа никакво владење, како да речам сега, јас да имам, ти да нема, значи, цениве се ме нормални Искра. И сега ќе критикува, па да, ќе критикуваме сега, ќе речеме, шо ќе направи Мицковски еден денар? Да, ама јас не го критикувам Мицковски, туку критикувам овие што качија се, што дозволија да се качи. Значи, вчера Искра јас прочитав на Фейсбук, викам, праските за 20 денари ќе бидат намалени, се намалени, и ја брзо се трчање тука моите маркети у околина, викам, ја си купам неколку три праски там, отприлика, 125 денари праски. Значи, ако 20, значи, тие биле 145, ако 20 се намалени. Исто така, месото, ќе рече, тамо 5 денари, колку беше на кило, па не купувам кило месо, ќе купам 200 грама. На тие 200 грама што ќе чарам јас? Значи, Искра, многу е скапо, ама кој ги број парите, да речеме, ајде, ние имаме две пензии, мали се, ама 200, но некој има една пензија, ги број, или на лебот еден денар. И што тој човек ќе направи Искра? Значи, стварно е многу скапо, ама на вистина е многу скап животот. Ама толку е скап. Искра, бурекот, што или беше... тоа, или примањата ни се ниски. Ниски ни се Искра. Бурекот, што беше, да речеме, диаметар, пример, еве, 30 сантим или не знам колку е, сега го направиле 25. Едно осминче бурек се на ништо не личи, а 89 денари. Значи, лепчето исто го намалиле. Искра, се е намалено некако. Овие крадат вагиве на пазариве, леле како крадат. Купам кило компири, 800 грама ми дале. Значи, ова е чудо невидено, ова нешто се случува. Навистина, страшно нешто. Поздрав многу, Искра, и убав ден. Да, видите, цените се нормални, ама изгледа и ние малку со се цените, со овие постапкиве што ги кажувате, не фер, и ние заминуваме натаму. Подалеко од нормалното. Добро утро за следниот гледач, повелете во програма сте. Добро утро. Добро јутро. Ки ве замолам телевизорот потивко. Добро утро. Добро утро, да, сам ве слушнавме, но ќе мора телевизорот да го ставите потивко, инако вака ќе доцни тонот и ќе си кажем уше 5-6 пати добро утро. Ајде, повелете. Па, се јавувам... Сега, добро е. Одлично, повелете. Вака, се трудев негде 200 пати вртев. Те пратам скоро секој ден. Никако да добивам, али фала Богу, денеска среда. Ете. Среда, во ден, нека е зубов. Да, среќен ден, така, да. Сакам да кажам за храната. Прво, сиромаштија, стварно голема сиромаштија. Голема сиромаштија, треба цените да се намалат. Заслуживме, мислам. Тешка Македонија е мачна со векови, со години, уште и храна, уште и проблеми, од сите страни сме цепани и така. Ама Господ е голем, ќе дојде све на место. Имам една мака, само да ја кажам, ако може и толку накратко ќе биде. Повелете. Имам случајно имам шетано по некоја планина, по што... Ова ќе ви го кажам на јавност, нека слушат цел народ. Не е за криење. И Ептен Видов, мила особа сте, превеќе сте добра, мила особа, добра телевизија. Има мака превеќе со повеќе години, многу години. Значи, имам видено со мои очи у Карпатско место. Значи, три крста огромни,
големина негде више од 10 метра, со светлина ми светна, што не може да ги гледаш. Светлина, опасна светлина, тоа ме мачи многу време, многу години. Не знам што, што може совет, што може да ми помогнете, тоа не е за мене. Тоа е сигурно Господ остров за Македонија. И нема како да, не можам сам тоа да го решам. Ја мислам дека е многу жалостно. Верујте, имам тешка мака. Да не спомнам и други работи. Не знам по тој свој совет што може да предлагаш, што може да ми помогнеш. Дали ме... Објасни ми така. Најбаво да појдете до некој свештено лице. Како? Јас лично што би направила, не можам да ви кажам, вам би, би пошла до некој свештено лице, би го споделила ова искуство, па да видите понатаму што ќе ви каже. Еве, пред некој ден во петок, кога мислам, отец Спасе, например, беше овде, впрочем ги има многу наброј што се квалитетни, кои што сигурно може да ви дадат подобар совет од колку што можам јас. Имаме време за уште еден гледач. Добро утро, повелете. Здраво. Здраво, здраво, здраво. Па види, промена на обчинја само нешто така поеќе. Не, не може. Знаете што? Како велат, за, за некому да судиш, треба да индијанците да го велат тоа, барем да вредили во неговите мукасинки да одиш. Така што не можам се ставам во туѓа кожа. Не сум судија, како прво не сум судија. Значи, вака, ако говориме реално, скоро сите сме ние патолци, никој не е гаталец. Така. Сите некој премрежи у живот не претрагале. Така. Не сме ефтино. А и на господијата би препорачал што е можно повеќе у гужба да биде. Еве сега имаше пиво, пиво, скопска пивоара има. Малку телефонот само? Да, ше да го, да го бацам треба, ше толку ми е до мене. Значи, не знам ише колко ше да му направам. Добро, барем добар избор, збор, кажавте, бакнав, да. Звучи добро, иако може би нешто друго сакам, сега нешто. И продолжуваме понатаму, ајде, ќе се заборавиме. Така да кажам, се имаше ова за со пиво, скопско пиво, си пеја, тука доста познати македонски производители. Таму нека си отиде да видиш како убаво се спие ноќи. Не ти треба ни мелотон, ни, ни, ни врагови, ни ѓаволи. И на рипа се, и на скока се, и на уживај се тоа музиката, опушти си ја душата и гале да немаш. А вака сите живееме стегнато, напнато, со нервози, со многу зафрканци што не се случуваат у текот на денот и претежно се затвараат луѓето дома, така да не живеат свој живот, живеат некој живот без веза, така како денес за денес, утре ќе видиме. И тоа ако вака, ако сака рецепт за да може да се спие таа господјата што се жалеше. А што се однесе до цените, ова, ова, овие работи, скокови на цени, инфлации и чуда прават да го губи човек сонот, затоа што денес се скратило едно, утре друго, трето за утре и се повеќе, повеќе јадеме нездрава храна, јадеме нешто што што се вика ни животните не го јадат, а не па ние. Ама е, ние го јадеме, видиш, ние сме станале поголеми животни од животните. Многу, многу не верувам овие вакви примени на мерки за месец дена, тоа ништо. Значи, ако треба нешто државата да улета тука, треба со субвенционирање на овие бизнесмени, трговци и чуда. Ти дај мене парите, покри ми е разликата, јас што ќе ја изгубам на, на тезга, ондека што ќе го продам производот поевтино. А нема проблем, граѓаните нека го купат поевтино. Али некој мора да ми покрие. Ја да сум трговец, така би размислил се. Ја не, многу, многу не ги обожавам и трговци, наречи да овие прекупци, накупци. Али сакаш да бидеш жртва за народ, ќе платиш. Ајде, поздрав, пријатно. Пријатно. Да, еве, некој од вас рекоа дека прекуса е ова мерка. Од друга страна пак држи и аргумент, држи вода тоа што го рече другиот гледач, дека месец дена е идеално за да се види дали ќе функционира или не. Така што еве, прв ден па да видиме како ќе биде. Имаме време за уште еден гледач. Добро утро, повелете. Добро утро, господја Искра. Добро утро, господине гледачу.
од Радижани. Мило ми е, господине гледачу, повелете. Поздрав до Алфа телевизија и до вас, господја Искра. Сакам да кажам дека ништо на нас не ни се допаѓа. И големи пензии, и одедно здавање, и мерки, и прашување, како сакате да ви биде од моменталната влада, све пофалби. Од нашата Алфа телевизија исто многу пофалби. Студио се замерак. Човек стално мора да биде негативно настроен и вие ќе го разрадувате со вашата програма. Не е проблем ние да бидеме добри, ние сме како некои ѓаволи. Се убаво, ние наопаку. Нема кого да критикуваме и сами себе еден ден ќе се критикуваме. Зошто сме такви? Тоа нема на земината кугла такви склопна луѓе. Ова е добро, ама не е добро. Има господата од владата, има нормално, не е само еден, има еден закон сега за нефер трговски или за фер трговски понашања и тој закон стапува на крајот од овој месец. Се тука нема коснички, рамазански, великденски, возични и тоа се покрива и со ова и сега за месец дена. Значи, ние мораме да бидеме фер луѓе. Имајте убав ден, господја Слободанка, вие и нашата господја Искра. Слушајте вие... си ја жената, гледате како убаво ви суфлира и сугерира. Поздрав и до неа, а секако и до вас и ви благодарам на вашето јавување. Време е да ги слушаме најновите информации за состојбата на патиштата. Му посакуваме прво добро утро на Борче и повелете со вашите информации. Добро утро вам, ви благодарам. Во моментов сообраќајот на сите државни патишта се одвива непречено, без забрани и по претежно со виколовози. Во ранните утрински часови бележиме умерен интензитет на сообраќај на патните правци надвор од градските средини, та исто така и на граничните примени од македонска страна не се бележат поголеми задржувања за влез и излез од државата. Ќе препорачаме внимателно возење, прилагодена брзина на движење и почитување на поставената сообраќајна сигнализација. Внимателно на патните правци, каде веќе полог временски период се изведуваат работи на патот, на исто така и на оние делници кои минуваат преку планинските премини, клесурите и засеците, каде има можност од појава на помали одрони. Ова постапно се однесува за делници за Катланова, Велес, Маврово, Дебар, Струга, Виница, Бирово и Кочани, Делчево. Накратко тренаме, тоа е се за сега од инфоцентарот на АМСМ. За вакви и слични информации, вашите гледачи може да не добијат на телефонскиот број 155555 или доколку имаат потреба од помош на пат на 196. За сите оние кои патуваат, им се сакуваме среќен пат, а вам пријатен работен ден. А од утре почнуваат ден новите на медот. Ова е настан кој што се одбележува по 20-ти пат. Кај нас ќе се одржи на улица Македонија. Убав настан. Ирена Спировска ги има сите информации. Па да ги слушаме. Медот е најубавиот и најздрав дар од природата, кој што со редовно конзумирање многу придонесува за добро здравје и благосостојба на човечкиот организам. Од 26. до 29. септември на улица Македонија се одржува 20-тото издание на манифестацијата Денови на македонскиот мед, на кој што македонските пчелари го презентираат медот, а граѓаните може да купат квалитетен, проверен и природен мед. Со Душан Чорбич, председател на пчеларското здружение Матица од Скопје, зборуваме што се ќе понуди оваа година манифестацијата. Добро утро. Добро утро. Поздрав до вас, поздрав до екипата и поздрав до сите гледачи на Алфа телевизија. Чест ми е во името на нашето здружение Матица Скопје да ве покажам сите да дојдете од 26 до 29, односно од четврток до недела. По 20 јубилеен пат ја организираме оваа манифестација.
Ќе бидеме 26 негде пчелари и неколку фирми со пчеларска опрема. Ќе имаме богата програма, затоа што по повод јубилејот се потрудивме оваа година да биде малце побогата и програмата. Отприлика ќе имаме предпладне дечиња кои што ќе ни ги украсат деновите со нивни изведби. А сакам посебно да нагласам дека во петок во 12 часот ќе имаме и предавање од познатиот нутриционист Цвета Динева, која ќе ни одржи предавање за користење на медот и пчелните производи во секојдневната исхрана и за придобивките од тоа. Идејата на самата манифестација е да ги споиме граѓаните, односно потрошувачите, со директните производители на мед. Затоа што сме сведоци дека секојдневно околу нас гледаме фалсификувани медови по улиците, по пазарите, да не речам и по маркетите. И тоа е еден проблем со кој што се справуваме сите, не само ние на овие простори, него моментално тоа е актуелен проблем и во Европа. И сите доаѓаат до заклучок дека единственото решение на проблемот е да секој купец си одбере свој, да не речам, матичен пчелар. Како што си има секој матичен доктор, да си има и свој матичен пчелар. Оваа манифестација е вистинска прилика за тоа, затоа што ние овде, од сите овие 26 пчелари, повеќето се членови на нашето здружение, но имаме гости и од други градови од Македонија. И сите тие се проверени, долгогодишни пчелари, а во истовремено сите тие мораат да има да се регистрирани во државата, мораат да имаат документи дека имаат објект за полнење на мед и сите они имаат документ кој мед кој што дале на анализа и на тестирање и со кој докажуваат дека нивниот мед е во ред. Така да ние сме сигурни дека нашите учесници на манифестацијата се добри пчелари и нудат квалитетен мед и оставаме на граѓаните да дојдат да си одберат свој мед и свој пчелар. Бидејќи традицијата ја негувате две децении, колку успеавте за овие 20 години да ја смените свеста кај граѓаните, кај консументите на медот, дека медот е навистина потреба, а не луксус? Па ја мислам дека имаме резултати, затоа што се повеќе се бара медот како производ, затоа и ги форсираме овие предавања од типот како се конзумира медот. На самата манифестација луѓето можат, секој од овие пчелари се искусни пчелари, знаат и да дадат совети од типот на конзумирање на медот. Не, сега овде не правиме мовет само за медот, тука е и поленот, и млечот, и прополисот, имаме разни комбинации на сите овие работи, така да во зависност од сега правиме мовет ако е некоја болест во прашање, може да се препорача која комбинација одговара, дали е за дечиња обично препорачуваме ливацки мед, за повозрастни шумски мед, па млеч ако некој има проблеми, да не ја ширам понатака темата, значи на самата локација може да си дојдат да се советуваат и мислам дека имаме резултати, затоа што се повеќе луѓе сваќаат дека не е работата да се разболиш па да трчаш мед да најдеш, него медот мора да се конзумира превентивно. И еве на пример сега е лето и претпоставувам дека се уште нема ни вируси ни некои големи болести, ама имаме редовни муштери кои што си го знаат тоа и редовно конзумираат мед. И верувам дека они подобро и ќе се справат со кој ќе дојде тој период со проблем. Гоце, вие сте професионален пчелар, 25 години и трета генерација во вашето семејство се занимавате со оваа дејност. Нормално дека сте голем познавач на пчелите, пчелните производи. А кај нас, купувачите, конзументите, секогаш постои една дилема и неизвестност како да препознаеме што е природен мед, а што е мед добиен со одредени комбинации и мешавини. Како да сме уверени дека медот што го купуваме е добар мед? Тоа е едно од најчесто поставуваните прашања на нашите манифестации, меѓутоа едно од најтешките за да се одговорат. Затоа мотото од нашата веќе од првата манифестација кога ја направивме, па веќе и сега јубилејната 20-та, е тоа да купувачите купуваат мед од пчелар кој што го познаваат, кој што имаат доверба во него. За жал дури и ние искусните пчелари имаме проблем да го препознаеме вистинскиот мед. Физичките својства на медот, веќе оние кои што фалсификуваат го имаат дотерано до малте недосовршенство, да е многу тешко да се препознае. Меѓутоа, веќе во хемискиот дел, анализата е правиот доказ дека станува збор за мед кој што ги задоволува критериумите за квалитет на мед. Меѓутоа, нашата препорака сепак останува да се купува домашниот македонски мед, затоа што ние можеби не можеме да се пофалиме со големи количини на мед. Меѓутоа и како може да се пофалиме по високо квалитетен мед од нашата земја.
Како што напоминавме на почетокот на манифестацијата Денови на македонскиот мед, сите учесници веќе ги имаат направено потребните анализи, ги имаат добиено потребните документи, што значи дека со гаранција секој што ќе дојде и што ќе купи од штандовите мед, ќе знае дека однел во својот дом и за своите најблиски природен мед. И затоа уште еднаш еве да ги поканиме сите да не ја пропуштат оваа можност, да ги искористат деновите од четврток до недела, да ги посетат штандовите, да купат мед и да бидат дел од сите тие активности кои што ќе се случуваат, а ќе ги има многу. До сега сме имале многу посетители, се надевам дека и оваа година ќе имаме уште повеќе. Тоа е една од главните цели на манифестацијата, запознавање на купувачите со не само на са медот, кога веќе збориме за пчелни производи, туку на сите пчелни производи. Некако би изминативе години поленот, прополисот, матичниот плеч како да беа ставени во втор план. Наша задача, пергата исто така, наша задача е да ги ставиме на едно исто ниво. Има една стара поговорка која што вели консумирајте го медот како храна, за да не дојде време да се консумира како лек. Всушност, пчелните производи се храна кои што треба да се консумираат преку целата година, секој дневно. Значи нема одредени правила кога треба повеќе, кога помалку. Тоа е храна, природна храна која што треба да се користи секој ден. Нутриционистот што ќе биде гостин на нашата манифестација ќе си го каже своето, ние од наша страна ќе си го кажеме своето. Наша задача е да извадиме чисти производи, квалитетни производи и, како што кажа доле, ќе бидат повеќе од 20 на изложувачи од сите делови на Македонија. Така да посетителите кои ќе дојдат можат да најдат мед и пчелни производи од сите краишта на Македонија. Како што да кажа Душан, организатор на оваа манифестација е Пчеларското здружение Матиса, во коорганизација на Обштина Центар и финансиски настанот е поддржан од Министерството за земјоделие, водостопанство и шумарство и би сакал една благодарност вака јавно да упатам до нив. Јас ви благодарам за одвоеното време, за сите овие информации што ги споделивме утринава со нашите гледачи. Ви посакувам успешно 20-то јубилејно издание на Деновите на македонскиот мед, а вие, почитувани гледачи, повелете на улица Македонија од четврток до недела да се дружите со македонските пчелари и да уживате во македонскиот природен и здрав мед. И од најновите содржини поврзани со македонскиот мед и деновите на медот одиме на тема музика. Нешто ново, нешто актуелно и нешто многу модерно. Може би не кореспондира премногу со публиката која што ова утро не слуша во најголем број, ама за да ве подмладиме и за да не бидете постојано млади во духот, тука е нашиот Јосиф. Јосиф, добро утро и добре ни дојде. Поздрав до сите што не слушаат ова време. Да. Јас сум сигурна дека има и генерации 50 плюс кои што сакаат да чујат и нешто ново. Не, како не, да. Нели? Да, дефинитивно, дефинитивно. Особено заради тоа што ти потекнуваш од семејство каде нема такви калкулации, не, бројки, години, не постоја, така е. Вие сте сите од клубот не. Forever Young или Вечно така млади. И кај вас се рапува и до 80-тата година, нормал, така? Нормално, до крај. Честитки за новото фала, видео, фала. Честитки за новата песна. Кога беше последен пат, јас искрено да бидам и не верував дека толку многу брзо ќе се случи нова песна, ама ти некако веројатно си во еден продуктивен период па за кој и може би самиот не си свесен, нели? Да, па не, ја ностоп, мислам, цело време константно сум у студио и предходниот пат нели не наспан дедов, пошто правев музику у студио. А сега да не си наспан не, случај? Не, сега сум наспан. Да, сега вчера од 9:30, да, по кревеќе, ово. Да. Денеска навигацијата малку да, те, навигацијата малку сварта, те ама провоцираше, да. Ама па како ќе ја научеше ова област во главниот град? Јас сум рано будник у глобала, ама ова за мене беше рекорд да станам во корону. Више си пол на нози и се справил мез интервју. Да. Одлично. Магичен свет е најновото видео и најновото парче музика кое ти го подаруваш на твојата публика, снимено на некои интересни локации низ нашава убава земја. Ајде малку повеќе околу тоа. Е, па, ова, значи, песнава која направив, нискрено немав идеја шо како ќе биде, немав идеја дека вага ќе искочи, размислов и размислов и спонтано се сретнав со девојчето што е у спотот,
случајно се запознавме преку зеднички пријатели. И имаше добра енергија и спомнав кога, а и она не е искусна, мислам, правање споти и такви работи, спомнав кога, бе, дали саш викам да снимиме спот че ајти? И она беше кога, ајде, окей, може. И спакував, чекај, ја носам иначе, може да, да взем? Ајде, може. Секунда. Ја, легендери камера. Чекај. Осмица, VHS. Го спакував овој бед бој. VHS осмица. Ева. Не знам што е. Знам дека од времето да. на моите. Иста ваква има. Иста потполна. Е, со ова чудо. Да. Да. Го спакував ова, земав сталак од едно другарче и се пуштив му Мавро, иначе. Мавро е сниман цел спот, се пуштивме таму и со камерчево и буквално бевме таму три дена и у моментот смислував сценарио, да. Цело сценарио го смисливме таму и почнеме се снимаме кадри со ова чудо. Да ја погледнам, може? Морам да ги прашам мајка ти, татко ти, да не ова мојата камера, евентуално, бидејќи јас ваква иста, иста, со иста ташна, со исто се вака, продадов пред многу години на оглас. Да. Може би и да се тие собственици на мојата камера. Како и да ова се вистина, легендарни камери. Да, да, да. Легендарни камери кои што на времето ги имаше секој дом, секое семејство. Да. Да. Колку уживаш истражувајќи локации интересни, истражувајќи начини како секоја наредна песна да ја донесеш поинаку? Да, искрено ова ми беше, многу ми беше интересно кога снимав овој спот, па што беше така лабаво и без стрес беше, буквално си отидав му Мавро, си извеја кој мерчат и само си шеткавме наоколу, си снимавме локации и беше многу. И ми е прв спот што е комплетна моја изработка од снимање до видеоедитирање после. Да, цел спот си го направив сам и така, да, прилично интересно беше. Да. Да. Кажи ми, повторно ти ја подпишуваш оваа песна како автор на музика, на текст, на се останато? Да. Значи, ова е прва песна што е онака комплетно у моја изведба и од продукцијски аспект зборам. Ова е прва песна што имам извадено, што ја испродуцирав комплетно, да. Да. Колку песни вкупно се собра во... Па е, ова ми е пета песна, да. Ова ми е пета песна на универзум каналот што ми е. Има уште многу што треба се извадат, да. Тие се во изработка се. Кидам на кратко од Америка да прошетам, сега на 10 октомври. Ме покани еден пријател таму имам, што живее таму, во Нејплс, Флорида. Кидам таму со него, прошетам и да се инспирирам уште толку. И ама ќе носам и лаптопот со мене нормално и ќе пуштам од таму музика. Да. Па ќе ги дадам, што имаме време до 10 октомври, ќе ти дадам неколку мои искуства со Америка, па да ти видат некако тема за истражување, а може би и таму ќе снимиш некои од сцените на следните песни. Предпоставувам дека веќе имаш во глава на која песна ќе работиш под во. Јас све испланирав и ше готов, пошто таму буквално земеш телефон, било кој кјоше да застанеш, ти имаш спот што се вика. Да. И да, и ќе биде интересно, мислам, тука и за нашава публика да го види тоа. Колку публика имаме ние за ваква музика, кажи ми? Имаме ли доволно публика или таа публика варира? Да, па искрено, овој тип на музика ја што го правам, не знам, сега почнам да ги навикнувам малце, поше, нели, малце сме преоптоварени со музиката што доаѓа од Србија и од околу. И ја малце правам контра на тоа, да, и така, само се навикнува полека публиката. Ја мислам дека добра музика и добра шоу не може да не го сакаат и само треба има трендови кои повремено земаат една голема сила и некако се доминантни, ама она што човек го работи како еден правец без разлика дали е комерцијален или не, навистина треба да се трудиш и знам дека се трудиш да го негуваш истото тоа. Во вашето семејство спомнав и предмалку, сите, и повозрасните, и помладите се бават со музика. Кој ти е таму најголемиот критичар? Или има ли некој таму кој што постојано ти дава забелешки или ти дава совети како да ги работиш некој работи? Баба ми е најголем критичар, да. Секаш кога ти дам гајдам да ја рече, ама Јосиф, оле, ти фали малце, поише енергија, оле, така така, да. Ама ги слушам совети. Аналитичен си, ги прифаќаш тие сугестии, ги... Знам некад онака дисконтрирам, ама после тоа си седнам и си размислам, чекај малце ствари да размислам ја дали е стварно така или не. Да. Во оваа година имаше две или три песни вкупно. Во годинава која уште се уште трае, се уште не сме на истекот на годината. Ке има ли до нова година уште една песна? Да, ќе се потрудам да издисам. Ова Америчка, ва што ќе ја снимаш во Америка? Па не знам дали Америчка да ќе биде, не знам дали ќе стигнам, па што сигурно ќе сакам тоа да го направам да излеа поинтересно.
така да, да си треба време, нели, за нешто да изля квалитетно, така да ќе видам. Пошто имам ја уште многу песни, што можам да си ги извадам онака, да. Па ќе видам, нешто ќе пуштам онака, дали со визуалайзер, дали со некоја кратко спочи или нешто, ќе видам, да. Остануваш да пееш на исклучиво на македонски, така? Па сега за сега да, ама не сум затворен у тој поглед, као може би на англиски нешто ќе искомбинирам, ако некој субац ми напише текст на шпански би пеел, што се вика, да, не сум ограничен. Кога се работи за тоа, да. За некоја добра народна си размислувал да ја обработиш во твој фазон? Не знам дали... Се гледаш во тој дух? Па не, искрено, пошто не знам дали бојата на гласот и мојот стил ќе кореспондира со тој стил на музика, да не упропастам народната музика ми. Ама јас сум сигурна дека некаков спој, некаква синтеза на две крајности ќе направиш затоа што си ти многу се уште млад за да се ограничиш само на едно, а музичарите од секоја наредна година се охрабруваат да направат некој навистина неверојатен спој, така да, па да ќе го очекувам и тоа и од тебе во иднина. Може да се направи некоја таква комбинација ако се склопи добар тим наш, пошто за таа работа си требаат и професионални музичари што се нели. Кажа на почетокот дека ова утро за разлика од минатиот пат ни дојде наспан, ама кога се случува да си буден во утринските часови, имаш ли мотивација за работа? Што ги, како ги поминуваш утрата? Тоа со музиката ми е многу спонтано, така, нема правило. Некад се случува онака буквално да станам, да отидам до студио, да се деси нешто, некад ќе отидам со денови, не можам ништо направам, така да тука нема правила, да. Нема. Ама вообичаено ги преспиваш утрата? Не, ранобудник сум во глобала. Плюс работам нели со апартманите, ги менеджирам апартманите туки со вода, така да со тоа нема баш спиење, па што нонстоп ме дзивкаат на телефон и цело време за мало, ала да, нема. 9 ми звонат, 7 се бајле ми звонат, 8 ми звонат и... Да, вие работите и малку го развивате туризмот во главниот град. Тоа е семејна една ваша убава приказна, на која што јас навистина многу се радувам, бидејќи таму каде што цело семејство е вклучено во една работа, таму вистина има и успех, таму има и берикет, таму има и навистина една таква убава енергија, така да секоја чест за семејството Ристовски, каде и музиката, ама и сите овие понуди кои што ги имате со апартманите на Booking, навистина е нешто убаво, преубаво. Фала за убавите зборови. Јосиф, ќе ти посакам навистина добро да се подготвиш за ова твое големо патување. Америка е предизвик голем за секој млад човек, па и не само за млад човек, за секој човек кој што не е излегол од нашиот континент или не е немал можност да ја искуси таа една средина малку поинаква од оваа нашата, особено Флорида, каде што е постојано лето и каде што навистина... Од лето во лето, да. Од лето во лето се вртиш и има таму да сретнеш луѓе од целиот свет. И верувам дека ќе се вратиш со едни убави печатоци. А сега, ајде заеднички да го погледнеме за прв пат на Алфа Телевизија. Магичен свет. Нешто што верувам дека ќе ти даде предизвик за следната твоја приказна музичка да ја спакуваш уште поинтересно и уште на по некој поневеројатен начин. А сите вие кои што имате вехер, осмица, како се викаше ова, хендикем, осмица, најдете ги, проверете дали функционираат. Може да си го земам во Америка, за тоа да, може да си го земеш во Америка. Јас сум не 99%, ама 100% сум сигурна дека ова беше моето камерче. Одиме со најновото видео. Stay like this, yeah. Ова е девојчето што дубеше со страст, дека што бара спас, подоло. Ова е девојчето со сите мани, сите мани. Ова е девојчето за кое пливам океани. Hey, baby, немој да плачеш, еве земи. И ако прери во круг, hey, baby, стана си маче, како ме гледаш.
Беше тоа номерата Магичен свет. Сега продолжуваме во нашиот Слободен свет. Време е за слободна тема. Првата тема е посветивме на она што секојдневно и тоа како не мачи, тоа се цените. Овој пат може да зборувате на која тема сакате. Добро утро, му посакувам на следниот гледач. Поверете, во програма сте. Поздрав. Поздрав. Три теми, пак да видиме до кај ќе стигнам. Ајде. Првата. Во врска со вчерашната тема, колку попусливаста на минатата власт ги окрабруваше соседите да не се мешаат, па видете, СДС, што да се каже за нив, значи за таа нивна власт, таа предавничка, измекерска, криминална банда, мислам, не вреди да се збори повеќе, се што направија, само пустош направија и зборот ми е никогаш да ги нема и да ги снема, никогаш да не дадат на власт повеќе. Арно, ама, темата некако погрешна вие. Зошто? Зашто паричката има две страни. За танго се потребни двајца. Ке почнам со аргументи. Црна се чума зададе над Македонија, македонскиот народ со Охридскиот рамковен договор. Кој го подпиша рамковниот? Само СДС? Сите. И позиција, и опозиција, сите председатели на сите партии, на држави, на влади, сите до еден се изнаподпишаа таму. От тогаш црната чума почна да тера низ Македонија. Второ, преспанскиот договор, гласањето во собрание, за измена, промена на устав, име и все се сменивме. Ништо више, ни македонци не сме во личните документи. И кој гласаше таму? Кои беа тие осмина предавници? Кој? Од каде? Каде протестираше тогаш ВМРО ДПМНЕ? Кога се донесуваше ова? Кога се гласаше? Во Битола. Зошто? Затоа што имало загадување на воздухот во Битола. Пазим, оно цела Македонија се загади, они протестира во Битола. Срамно. Трето. Ова бугарско-француски фашистички предлог. Па каде беше ВМРО да организира протести? Народот сам се организира. Народот протестираше, ама ги фатија на кондиција. Каде беа ВМРО таму да не дозволеа во собрание, да бе наклоци да ги изфрлеат? Еве што ни донесе тој бугарско-француски фашистички предлог. До кај сме заглавени? Не можеме глава да мрнеме. Катастрофа. Така да... Не е само до СДС, господа.
Многу добро ние знаеме кој све се играше со народот и со Македонија. Второ, ова за вреди, не вреди многу да се кажува за нив, ке излегувале, пет пари не вредат. Нека излегуваат и нека си прават големи Албани во Италија, во Грција, Србија, Црна Гора, Босна и Херцеговина, па докај стигнат. Толку за нив. И само ова за НАТО и Украина. Сите и поранешна за власт и сегашна. Ние мора да помагаме Украина. Украина, кои? Неонацисти што дојда на крвав начин, на Мајдан, 2014-та. Зошто да помагаме? Не за членка на НАТО. Поздрав, пријатно. Ви благодарам на јавувањето. Добро, ете, успеавте за 3 минути да си ги опфатите трите теми, па и да отворите некои нови прашања. Добро утро за следниот гледач, повелете. Добро утро, Македонија. Добро утро, Тале. Пред се, 2001 година е последица на членство на Македонија во СФРЈ, членство направено, значи, не внесува во СФРЈ со пуч, без македонска народна волја, без волја на партизаните. Партизаните 99% се бореа за слободна, независна и обединета Македонија. А ако не можеш обединета, барем да си бевме, како што сме сега, во овие граници, што се ти прохорчински, плюс независна држава. Затоа си имавме се ти Асном, не појдовме во јајци како македонци, си имавме Асном, каде се формира наша македонска држава. Но, по една година, стаму се слободи од вај, СФР со руска армија и со македонци што гинеа на прва борбена линија од Срем до Трст таму, дори јас слушам од постари веќе што имало се викало по цела СФР, ја тој ода во Македонија. Животот го даваме, Трст не го даваме. Замисли, за Трст во Италија, каде бил полн со американски и англиска војска, за Трст Тито бил решен да гинат Југословени и македонци. Ама за Лерин македонски не. Така? Така гинеа македонци 91-ва Вуковар, Словенија, Босна на прва борбена линија за туѓи интереси. Е сега, во таа сатура не втера со сила овие комунјарите од СДС и ни населија 150.000 косовари. Плюс има видео 51-ва година од Албанија река бегалци, Тито и СФР ги прибра река албанци од Албанија, кои бегали од режимот на Енвер Ходжа, Милеников на Левицева, на Левациве од Апасијат, и ги прибрал река албанци бегалци во Македонија и на Косово. Е сега, значи, плюс 150.000 државјани, дозволи, плюс 150.000 државјани од Косово, тука не ги населија, во Македонија, кои сега се 300.000. Е сега, во мора 2001 година ја бранеше Македонија, Лјупчо и Лјубе беа на црна листа на Америка, ама зае, пардон, Бранко и СДС, кој дадаа 150.000 државјанства и беа на страна на терористите, оти бранителите беа Животинско царство. Така беше. 2002 година СДС ги унапреди од убици во министри и пратеници тие од ДУИ. ВМРО само лечи последици од предавничка Титова Југословенска СДС, сега и Бугарофилска, и Гаркоманска, и Шибляроманска. Не. Дале, предобро ги знаете веќе правилата и да не се тоа правила, мислам, основни етички норми на однесување. Такви изрази не. Инако, предходно не ве прекинав јас, некој други женски глас ви беше да знаете. Добро утро за следниот гледач, повелете во програма сте. Добро утро, почитувана Алфа Телевизио и почитувана Искра. Ама не карајте, добро утро, повелете. Јас би сакал да зборувам за бранителите, драга Искра. Ако? Прво, сакам да кажам дека сите нека знаат, дека расправите околу третманот на бранителите на Македонија, неизините граници и внатрешното уредување, гордоста и интересот на секој денешен македонец за својот бранител го наблюдува целата светска јавност. Денешните македонци се ставени на тест за тоа колку ги сакаат своите јунаци и колку се заинтересирани за своето. Дали имаат идентитетска, културолошка и крвна поврзаност?
има ли потешко да човек биде ранет или загине за своите, а да биде отфрлен од своите? Кој млад човек ќе се бори утре за Македонија? Така ли го градат својот идентитет денешните македонци? Или им се доволни приказките на пропагаторите за полувистините од југословенската историја, разните написи, дебати, колумби по медиумите и така на така? Предлагам да никој не се прашува туку да Македонскиот патриотски институт формира тело кое ќе основа фонд за обештетување на тие луѓе, да се дадат одличија, финансиска помош да се даде. Тоа ќе има поголема тежина од македонци за македонци. Тоа ќе го светскиот македонски конгрес таму и другите богаташи што опраткаја Македонија. Нека дадат допринос во тој фонд, а не да се фалат и парталат и да го мерат само должината на копјето на Александар Македонски. Благодарам и пријатно. Ви благодарам и вам, пријатно. Ми остана уште неколку секунди, но предпоставувам ги препуштате на следниот гледач. И не му кажувам добро утро и повелете. Добро утро, Искра Искрена. Добро ви утро. Малку на првата тема, владата донесе мерки за намалување на цените. Така? Владата донесе мерки и кога беше најголемата температура од 60 години нагоре да бидат ослободени. Дали беа ослободени? Не. Ќе падне во хала, го турат во такси, оди си дома. Ако си подобар, утре дојди на работа и ќе оди на лекар. Во државниот сектор кој, мислам дека кој, се почитуваш. Која институција отиде да виде како се применуваат тие мерки? Mm-hmm. Макар сега и вие мерки. Кој е негов, кој е наш, кој е ваш? И народот си трпи, народот си тегли, народот се мачи, никој не го прашува. Малку за бранителите. Многу деца се оболеа, психички се оболеа, кога ја бранеа Македонија од непријателите. Ама тие стана за човекови права се бореле и добија се, а нашите изгубија се. Секој еден сосед не плука, не навредува, не ученува, а ние молчиме. До кога нашите избраници ќе молчат? До кога нашите избраници ќе бранат што не се брани? Обичниот граѓанин го изедовте, обичниот работник го подценивте, да бега со торба во раце по другите држави. Зошто? Станавте големи газди, со незнајни пари, со туѓа пот, а не со ваша. И вие сте најдобрите, вие сте најзаслужните, а другите газете ги со нози. Сами ќе се согазите. Не копај гроб на друг, ти ќе паднеш во него. Затоа подај му рака секому, послушај го срцето и гласот на народот, што те моли и што бара помош од тебе, а не да го ученуваш, да го навредуваш и да викаш, јас сум турен тука главен, јас што ќе одлучам. Не моја одлучувај на друг судбината. Не знаеш утре са бајле како ти ќе станиш и каква судбина тебе ќе те најде. Секој во животот доживува и лоши и добри работи. Затоа ка си многу добар, помисли на тие што му е многу лошо. А кога ти е многу лошо, помисли на сите добро да му даде природата. Немојте елито, не газете по вистината. Исправете се гордо и кажете ја вистината за сите да знаат и сите да ве благословат, а не да ве колнат и да плачат од вас. Пријатно и многу фала што ме сослушате. Пријатно и многу фала што се јавивте. И одиме со следниот гледач. Добро утро, повелете. Добро утро, добар ден. Добро, да, веќе ден. Да. Добар ден. Добар ден, така е. Јас ќе почнам малку со две споредби.
Не, има таткото една мака. И го пустил синот от всекој бунар да се напие вода. Се напил от всекој бунар вода и се вратил дома и таткото му рекол: «Што не чини да сине? Ниден бунар винете напој». А, да вика тате, вика: «Абе, тие бунари толку се длабоки што не можеш вода да ја испиеш». Абе, сине, па тоа е бунар. Не можеш, и кога ќе пресуши, тоа е бунар. Пак има. Кај да се става во него барем, има што да ставаш. И не одбрани еден бунар, а? И го оставил. Ја пуштил керката. Керката пробала во модерно време, зашто живеел, и десетина коли. Те ова кола не чини, те другата не чини. И се вратила дома и рекла: «Бе, тате, што тате сега? Пак тате е виновен. Проба 10 коли, ние не менеш, ќе се допадна. Ај, бришете и двајцата, да се брати некаде по свет. Ти на една страна, другиот една страна, да не се видите повеќе. Вие сте се заљубиле меѓу себе. Ај да го ставиме тоа на страна, така му доаѓа». Мора, сега искрено ќе кажам нешто, стварно, искрено, катастарот, видовме во катастарот кој што крадел, како крадел. Значи, тука е опасна работа и уште се узурпира земјиште кое е плодно. Значи, нешто тука не, не штима, штима. Не е тоа ни хикирику, ниту зезекманија. Ова е опасна работа. Ти да градиш на земјиште каде гноивото што го дава плодот, некогаш и земјата не ме трпи. Па така еден се испушти дека биде се многу богати и има, имаме рудници. Кој камен ќе ти го дадам, бе, да копеш? А што ќе седиш, бе, утре, други ден? Абе, цел космос е пред тебе, бе. Толка ви коли со тонажи, по еден тон, по два тона, по 10 тона има камиони. Па го е ископа пред цела земја. Ја праши направиме секој ден од се намалува земјата. Тие не знаат нешто или не е математиката добра. Ево тие тајкуни што ги зборуваат луѓево, од них не може да се опајдат. Зошто секогаш бараат ново па ново. А она да смислат како да го направат по-добро, значи не сакат. Еве, например, отпад. Некој радиоактивен може да се направи, да не се складира некаде, да протече, да направи хаварии подземни и други работи. И тој има начин како да се преработи и да се направи. Но не сакат да мозгаат, сакат да мозгаат само како апчиња да направат, па да ги продадат и граѓаните да се жалат. Ем нема пајде, ем што се вели скапо е. Ви благодарам на јавувањето, но 30 минутки истекоа. Одиме со следниот гледач. Добро утро, повелете. Ало, добро утро. Добро утро. Добар ден. Добар ден. Видете, ја ќе зборувам за преходната тема. За цените? За цените во маркетите. Маркетите. Повелете. Секогаш трговците се, како да кажам, поснаодливи поитри од политичарите. Политичари веде еден месец, да не речам трубат, че намалиме маржите, че намалиме маржите, еден месец, а овие за месец дена се изголемија цените и се джаве че маржите че изголемат или че ги намалат. Што значи друг па да не им кажуваме, така? Да, да. Кај нас, како да кажам, владеат неспособни луѓе. Еве, во владата, општо, се образовани луѓе. Се образовани луѓе, али не знаа, например, житото како се раѓа. Не знаа дека компировото од земја се раѓа. Многу мина не знаат. И ученици, ја внук имам, и не знае компирот дека од земја се растел. Он мислел на дрво. Исто и овие образовани, никогаш во живото ништо не работеле, само таа струка, и се не знаат да се знајдат. Затоа што
Де што се случува? Например, страда во нашава држава, производителите страда, а трговците си прават како што сакаат. Еве, например, млекото го откупуваат по 30 динари. А знаете ли колку е на пазар? 70 динари. Е што, например, млекари ве го преработуваат, му додаваат млеково прав, му додаваат вода и го продаваат 30 го купува, а го продаваат 70 до 80 динари литра. Добре, веќе речеме го пакуваат за балажа, да, нешто ќе отиде, го пакува, така? Ама при пакувањето му додаваат вода, па му додаваат млеково прав и така да... Да, и го чувствуваме тоа сите не, дека има. Не да. Два пати, не два пати, туку три пати по голема цена. Три пати. И тие го користат тоа. А земјоделците обшто не користат. Мора да се, да се води сметка. Еве, прекупциве што се на пазаро. На, ги оценува земјоделците, па тиджано му го откупува по 30-40 динари, а го продава по 100 динари. Не е дупло. Тие мора државава да, да вода сметка, да... Тоа да иде преку фактура, па одма да зна колку е купен и колку се продава. И тие прекупциве што се на пазаро, зелениве пазари, не плаќаа ни данок, ништо. Тоа мора да се среди. Ама луѓе има неспособни што не може да го среда тоа. Затоа што учени се тие, знаа географија. Деаш во политика во Жопра, се бора за јазиците како биле, Европска Унија, Европска Унија. Многу ви благодарам на јавањето. Да, мене лично ми е многу интересно кога ќе се јави гледач, кога ќе ни каже тајните на земјоделието. Ете, предходно еден гледач имаше, колку сето тоа чини. И признавам дека не сум добро запознаена, но имате право. Тие што се на такви функции, то како треба добро се познавате. Например, за мене секогаш ке е енигма. И не е решено тоа, дали патлиџанот, односно дома, тот спаѓа во овоше или зеленчук. И зошто лубеницата овоше, кога некојаш особено, ако не е вкусна, исто како краставица да јадеш. Но тоа за, за друг пат ќе оставиме. Ајде, добро утро за следниот гледач, поверете, програма сте. Искра, ајде, добро утро. Ајде, добро утро. Зашто да зборувам? Слободна тема, да ви кажам. Е, удрете. Ми текна. Ќе ја зборувам за цените. Ама чекај, чекај. Со нив заспиваме, со нив се будиме. Чекајте, за кој цени? Е, сега вака. Новите. Ќе зборувам за градско сообраќајно предпријатие. Подхитно уште, уште утре све приватни автобуси. Државата да нема врска со тоа. Да нема врска. Ни цени, ни вакви, ни такви, цена ќе одреди државата само, а иначе све да биде приватни автобуси. Зошто? Зато што 50% не платят во автобусом. Рамкордите никој не платя. И да флегуват како господа, нити гледат кај треба да се обрати, нити да плати, нити овона, па дури тие помладите многу клоса по тоа седиштата. Така да тој приватникот ќе си обрне внимание кого да пушти внатре, тој што ќе плати, ќе влезе. Тој што нема да плати, нека оди по автобусот, нека трча. Е, така ред ќе се стави. А не 50% не плаќаат граѓаните, се смозам често пати ни за автобусе ни Скопје и гледам што се случува. Е, зато е во минус то градско сообраќајно предпријатие, и зато возачите плата нема да земат. Е, јас кој ќе си го возам автобусот и ќе видам кој влага, кој нема да плати, ќе го истерам надбор и тогаш ќе си заработувам. Ева тука државата пропаѓа. Ова го кажувам вака, сликата да се преслика во сите институции, во сите работења, во сите, како да кажам, од црни бели дипломи до катран дипломи без оцени. А се на власт, а се на места кај што појма немата работи, зема плата, а отишле во странство овде платата и стажат во течи, ама Рамко, овде, Рамковниот, не можам да го погадам, Рамко делува сегде. Застапеността исто,
и државата од тоа тони се подлабоко. У која држава друга во светот и во Европа вакво нешто се случуват? Па видете, една господја Албанија се затрчала и таа. Јазиците, устава да го отворите. Шо не го отвори таја? Дојде со затворен устав од таму. Шо не превземи мерката таму за македонците? Шо не среди таму луѓето да живеат како што треба? Не го само за албанците, другите не се ни во устав, ни под устав, ни над устав. Кај нас се навртеве? Како на некоја мрша која ќе се навртат волците и само дртат. Да, јас имам исто свое мислење во однос на тоа предавање што ни го одржа, но не смеам да кажам. Може би ќе се јавам како гледач во емисија и тогаш ќе смеам да си кажам. Добро утро за следниот гледач, повелете во програма сте. Добро утро, добро здравје и живо да ви даде Господ. Добро утро, Роме, повелете. Да ја поздравиш, о Јане Сандански, Бојаджи, како Јане Сандански. Зашто да пишуват Република Македонија, а не пишуват Северна. Е, јас сум македонец, чист. И сега ќе ти кажам, е на поетска тора, може? Овде сум. Ти овде ќе умрам. Во земја македонска. Македонска измачена, вековито заробена, но никога заборавена. Во земја на Филипа. Александар Македонски, Гоце, Јане и дружина. Героите главараки, но похраби од пушките наличени во градите за слобода загинати. Од нивната крста врела зигна партизани. Партизани, момци, храбри, со дигната гордо глави, донеса слободата. За мајчи за Македонија. И вие, браќа во туѓина, отидене на печалба, сакајте вашата земја, вашата мајка Македонија. И вака сега да ја кажам и на ова што се јави од Албанија. Ита е жена. Ита ти роди дете. А мајката е и земјата ти е мајка. Каде ти се родил, таму ти е мајка земја. И на овие другови националности, ја немам против ним, ја бе пресетен на селово. Ја бе сложен со ними, одев на бајам, куровен бајам на све. Ама сега се расипаја сите. И да имам бе председател на село. А ние имаме две националности сме. А родна мајка. Една е мајка. Светот има многу мајки. Убавици белосветски. Мојата мајка не е лична. За рекол која гледа. Но за мене нема нигде побава од мајка ми која мене ме родила, с пресно млеко ме доила. Светот има многу земји, убавици, богатици, се во злато позлатени, се во сребро посребрени. Мојата земја сиромашка, но ја сакам за ше моја. Таа моја, а јас нејзин. Поздрав на сите таму. Поздрав, Роме, рековме, слободна тема, секој си има право се зборува на која тема. Сакате, но не можам некако да извлечам денес НЗС. Добро, ќе видиме до крајот како ќе биде. Добро утро за следниот гледач. Поверете, програма сте. Ало, добро утро. Добро утро. Ве поздравува гледач од Кратово. Ве познав веќе, повелете. Е, благодарам, веќе се препознаваме така. Наши сме си. Сега, само една реченица за вашата тема, па ќе се обидам малку за слобода за тема, за цените, ако, ми, ако ми дозволите. Секако. Сега, ако ова маржите на производите на 10%, на 10% провизија. Сега, тука мора да се знае дека тоа не е против производителите, меѓутоа тоа е против трговците и тоа е крај со тоа да расчистиме. Сега ја би предложил тука на владата да се позанимаваат малку со овие фармацевтите, увозот на лекови таму маржите се до ви кажа право катастрофа. Катастрофа таму се по 3, по 4 пати поскапи лековите од колку што ги набавуваат. Има искуство, случајно дознав еден лек што се купуваше дека 6 пати е поголем, ние може би купуваме најскапи лекови па на Балканот. Е, сега околу мојата слободна тема не е моја, меѓутоа се наметнува темата кај нас. Македонија ден во ден, година во година се повеќе се качува процентот па на старост.
Се повеќе стари луѓе има. Јас немам ништо против... Старе е населението. Да, немам ништо против училишта, немам ништо против, против градби на факултети на она нова. Меѓутоа, ние половина училишта во Македонија се празни. Половина ни се празни, да ви кажам. Искрено, се помалку и помалку деца има. Сега не сакам да кажам статистики за Кратово, катастрофални се. Не само за Кратово, секаде. Е, што сакам да кажам со ова? Сакам да кажам, децава ни избега по белиот свет, останавме ние пензионерите. Може има други приоритети, сигурно дека има други приоритети ова влада, бидејќи е катастрофа, па на сите полиња катастрофа, но може треба да се посвети на градење на пензионерски домови. На градење на пензионерски домови, меѓутоа и домови пензионерски социјални, бидејќи... Како дневни центри? И тоа. Да ви кажам искрено, не може секој пензионер па да си плати, да речеме, 25.000 или 30.000 колку кошта овој престој таму на пензионерите, бидејќи... Барем дај колку пензијата, така? Не ме слушнав. Колку што му е пензијата, толку да го чини барем, ако ништо друго, не ли? Да, меѓутоа, да, треба да им остане за лекови на човекот. Зборам строга социјала. А ако тоа може да го направи една Франција, ако тоа може да го направи една Холандија, добро, тие се поеки земји, меѓутоа, зошто ние да не го направиме, да ви кажам искрено, и тие луѓе буквално се оставени на улица. Јас не сакам да кажам пак примери од Кратово, што луѓето многу се мачеа, ваму, таму, трче, меѓутоа нема порот и никој ништо, умре ако кучиње. Уф, трагедија. Да, и тоа како значајна тема начнавте е да не се оставени на улица, како овој пример што го наведовте. Во секој случај знаеме дека младите се некаде далеко и нив едноставно нема кој да ги гледа, така што убаво уредени и финансиски достапни домови секако дека се решение за ваквите проблеми. Ви благодарам на јавувањето, воедно бевте и последен гледач. Добро утро за нашиот гостин од Универзитет Скопје, поточно за професор доктор Дејан Навковски. Добро утро, добро ни дојдовте. Добро утро, добро ви најдов, благодарам за поканата и поздрав до гледачите на вашата емисија. Сузе, ќе зборувате за Меѓународниот ден на туризмот? Така е, 27. Септември. Одлично, повелете. Благодарам искра, добро утро официјално и добро ни дојдовте, професоре. Универзитетот за туризам и менеджмент порано денеска Универзитет Скопје. Скопје, да. Е нешто кое дава една навистина ведра нота и една шанса за сите нас да ја прикажеме Македонија во вистинско светло пред светот. Туризмот е важна стопанска дејност, нешто на што треба да размислуваме глобално, ама да делуваме локално, нели? Она што го знаеме сите ние кои живееме во Македонија е дека имаме прекрасни природни убавини, имаме многу места каде што луѓето се толку пријателски расположени да ги пречекаат странските туристи, но за жал ни се случува да за туризмот говориме само во летните месеци. Можеме ли ние Македонија да ја направиме атрактивна како понуда 12 месеци во годината? Да, точно е дека за туризмот најмногу се зборува во летниот период, еве заврши летната сезона туристичка. Многу успешна според туристичките работници и според статистичките показатели. Конечно и тоа да го чуеме после пандемијата, бидејќи на вистина после пандемијата, беше... Да. Меѓутоа, во Република Македонија таа е ограничена на 60 дена, 2 месеци во летниот период. И не е доволно туризмот да се задржи само во тој летен ударен период. Нормално е дека летниот период е ударен за туризмот, меѓутоа мора да се бараат начини да се излезе од тој сезонски карактер на туризмот и тој да функционира на територијата на нашата држава во текот на целата година. За тоа постојат одлични предуслови, пред се природните карактеристики на Република Македонија, културно-историското богатство кое што го има во сите делови,
бројните религиски објекти кои што привлекуваат внимание, археолошките локалитети, гастрономијата, сето тоа дава големи можности за да може туризмот да се практикува низ целата година на целата територија на Република Македонија. Ги заборавив многу важните винари, винските патишта, вклучително и гастрономската понуда, така да со добра организацијска поставеност која недостасува се уште, туризмот секогаш може да функционира и туристичкото движење да функционира 365 дена. Посебно да. Со домашните туристи, кои што треба да се носител на туристичкото движење вон главната летна туристичка сезона. Така. Сите ние следиме колку светската економска криза направи изместувања во светот, особено во земјите како нашата мала земја, каде што па и за жал немаме море, и може би и многу помалку туристи имаме од оние земји каде што има мориња, има острови, има плажи, има атрактивни дестинации, но сметам дека кога вистински би се посветили и би работеле 365 денови да се развива некаква програма, некаква стратегија и кога би знаеле да ги искористиме капацитетите кои ги имаме, ние би можеле да ја подобриме економијата, дури и туризмот да стане и водечки двигател на нашата економија. Способни ли сме за такво нешто? Туризмот секој е многу значен во економијата во секоја држава, вклучително и во нашата. Пред се, многу се важни странските туристи кои што носат девизен прилив во државата и тоа се нарекува невидлив извоз. Во секој случај, туризмот има огромна мок за да ја развие економијата, во исто време и да потикне развој на други стопански гранки. Пред се инфраструктурата, земјоделието и други стопански гранки кои што се поврзани блиску со туризмот или се во функција на туризмот. Така да со добра организацијска поставеност, со излегување од сезонски од карактер на туризмот и практикување на туристичките движења во текот на целата година во нашата држава, со зголемување на бројот на странските туристи, кои што оваа година се надеваме дека ќе ја помине бројката од 1,5 милиони туристи. Тоа е бројката од 2019 година. Минатата година мислам дека достигна 1,2 милиони туристи, што, повторно ќе кажам, не е воопшто малку за нашата држава. И на тој начин и со добра организацијска поставеност, промотивни активности, квалитет, висок квалитет на услугата, секако дека туризмот може да биде значаен дел од економијата во нашата држава. Така, постои ли некаква веќе стратегија установена и дали ни е необходна некоја друга долгорочна стратегија во која може би ќе ве вклучат и вас како факултет? Се изработуваат национални стратегии за развој на туризмот, кои што се со трајање од 5 години. Изработката нивна оди по-споро, со задоцнување. И генерално тие се многу важни за тоа што преку нив се даваат насоките во кој правец треба да се развива туризмот во иднина. Тие насоки се генерално сконцентрирани или фокусирани на природното богатство на Република Македонија, културното наследство на Република Македонија, гастрономијата и така натаму. Необходни се долгорочни стратегии, не само на национално ниво, туку и на локално ниво, затоа што дестинациите треба да го планираат својот развој на туризмот согласно со националните стратегии за развој на туризм, така да овие стратегии необходно е да се изработуваат и да бидат долгорочни на подолг период и секако во нивното подготвување и изработување необходно е да учествува и стручната фела од област на туризмот. Не само академски, туку и од секторот, од реалниот сектор на туризмот. Да. Во каква спрега? Дали има добра комуникација помеѓу локалните заедници, каде што постојат известни предуслови за врвен туризам? И дали тие меѓу себе се некако вмрежени? Дали тука имаме добра комуникација, бидејќи, за жал, некогаш на најмалите нешта ние знаеме да кикснеме? Па и ова е таков случај. Затоа што, за жал, во нашата држава повеќе години наназад се прават обиди за формирање на туристички организации во самите туристички дестинации.
организации, туристички, се нарекуваат организации за управување со дестинација, за менаджирање со дестинација, се едно како и да ги наречеме. Постоје обиди преку најразлични обуки, предавања од различни организации да се потикне формирањето на такви туристички организации во дестинациите, кои што за жал се уште не функционираат. Инаку, нивното постоење е нужно и необходно ако сакаме да имаме квалитетна туристичка понуда. Затоа што овие туристички организации во самите дестинации ги вклучуваат сите инволвирани во туризмот во самата дестинација. Понатака, работат на промоција и маркетинг на целата туристичка дестинација, вклучувајќи ги сите инволвирани. Работат на вмрежување, на соработка со останати туристички дестинации. На тој начин се проширува туристичката понуда. И што е уште многу важен елемент е работат на едукација и образование на кадарот во туризмот. Преку неформално образование, меѓутоа сепак е многу важно постојаното едуцирање на кадарот кој што работи во секторот туризам. Одлично. Министерството за култура од неодамна во својот ресор го има и туризмот, што е, да речеме, една добра насока за тоа дека нештата треба и очекувано е да тргнат во една понагорна линија. Колку е тука вклучен вашиот универзитет, Универзитетот Скопје особено, Факултетот за туризам и на кој начин вие ќе делувате? Да, туризмот, еве, дочекавме да како дејност се издигне на највисоко можно ниво во државата, на ниво на министерство, така да во новото Министерство за култура и туризам, туризмот треба да го заземе своето место од смисла на организацијска поставеност и во смисла на понатамошно планирање на развојот на туризмот. Се уште секторот туризам во Министерството, според моите сознанија, не функционира целосно, односно треба да се консолидира. И сигурен сум дека ќе бидат вклучени стручни лица од академскиот свет, затоа што без науката не можеме да ја реализираме ниту практиката. Така. Еве, бидејќи сме во период од годината во кој што дел од студентите и младите луѓе кои се уште не направиле конечна одлука, можат тоа да го направат, бидејќи во тек се третиот рок на уписи на вашиот универзитет. Има ли голем интерес на млади луѓе кои сакаат да студираат и да се усовршуваат во областта на туризмот? На кој начин ги мотивирате? Што им нудите? Да, уписите се во полн ек. Како и секој годни и оваа година, голем број на млади луѓе, матуранти, ги препознаваат вредностите на Универзитет Скопје, го препознаваат квалитетот кој што го нудиме, ја препознаваат можноста за создавање на својот иднина сега во преку Универзитет Скопје, така да интересот е задоволителен и голем. И од вторник им посакувам среќа на сите нови студенти. На сите нови студенти со почетокот на новата академска година, со првиот академски час во понеделник, да имаат успешна академска кариера. Одлично. Кажете ни кои се најатрактивни насоки на вашиот факултет, На Универзитетот Скопје функционираат економскиот факултет со три насоки, тоа е насока финанси, насока менеджмент на човечки ресурси и насока меѓународен менеджмент маркетинг. Традиционално најголем интерес побудува економскиот факултет. Секогаш е, од секогаш е така, кај младите. Никогаш не излегува од мода, би рекла, да. Меѓутоа, не помалку атрактивни и со интерес е и факултетот за информатика со софтверското инженерство и секако првиот и единствен приватен факултет за туризам во државата, факултетот за туризам на Универзитет Скопје. Одлично. Еве, бидејќи влегуваме во сезоната есен-зима, летото некако го заокружуваме, иако брзо некако ни се скрати оваа сезона, летото очекувавме сите дека барем септември до крајот ќе остане месец во кој што ќе можат луѓето вистински летно и да се почувствуваат. Не знам како беше
во соседството, но ние навистина ја почувствувавме есента многу порано. Кои би биле според вас, бидејќи сте во од оваа област, најатрактивни дестинации кои што македонците ќе можат да си ја запознаат својата земја Македонија во оваа предстојна есен зима? Знаете, многу е тешко да извоиме во нашата држава некоја дестинација за која што ќе кажеме дека е поубава од другата. Но со шал, ние нашата села... не си ја знаеме, ние да, копнееме да го пропатуваме во сите, светот. Да, во сите делови на државата имаме навистина прекрасни прекрасни дестинации, започнувајќи од североисток, регионот на Крива Паланка со Осоговскиот манастир, Малешевијата со прекрасната природа, нели, со убавите сместувања. Југоисточниот дел, Струмичко-Радовишката Котлина или Дојран со Беласица, со Смоларските, Колешинските водопади, Повардаријето, нормално, со Винските патишта, Тиквешијата, Битола, да не ја заборавиме, нели, со сите своји убавини кои што ги има. Југозападниот дел, секако, Охрид и крајбрежјето на Охридското езеро. Значи, не постои дел во државата во кој што можеме да издвоиме, да речеме дека е поубав од другиот. Mm-hmm. Така да апелирам, еве, ако смејам од овде, треба основата на туризмот е домашниот туризм. Странските туристи доаѓаат во еден краток период во годината, ќе поминат дали ќе се вратат следната година или не знаеме, нели, може би ќе бидат нови, може би исти. Меѓутоа, основата и носители на туризмот во државата, посебно ако сакаме да имаме туризам во текот на целата година, се домашните туристи кои што треба своето слободно време да го искористат за патување низ нашата држава. Да, јас би сакала кога би имале време, а немаме време, но во некоја следна прилика би сакала повторно да ве поканиме и да разговараме малку за нашите села. Во минатото пред 20-30 години имаше миграција село-град. Сега ни се случува после пандемијата, сите посакуваме да можеме да си се вратиме некаде од каде што биле нашите предци, да ги заживееме, да ги обновиме тие стари напуштени куќи, што ми се чини дека би било нешто прекрасно и како понуда домашна, ама и за странските туристи, бидејќи некако сите сакаме да си го најдеме и да си го купиме мирот, да, кој што сме го изгубиле попатно. Тоа би било навистина интересна тема, затоа што основа за развој на руралниот туризм се живите села. Да. Села во кои што има активен живот, активно население, значи тие се основата за да може да им да зборуваме за било каков развој на руралниот туризм. А такви села во Република Македонија се многу, навистина се многу и раселени, меѓутоа има многу села кои што се активни и кои што имаат навистина извонредни услови, предуслови за развој на селски и рурален туризм. Одлично. Јас ќе ви се заблагодарам за вашето утринско гостување и верувам дека ги поттикнавме и подсетивме сите млади луѓе, особено оние кои што се на таква една животна раскрсница и каде треба да го направат вистинскиот избор, да дојдат и да се информираат за сите понуди кои што ги имаме на Универзитетот Скопје. Многу среќа на сите едни студенти и успех на оние кои што се во фаза на завршување посакува. Ви благодарам на поканата и еве и јас да искористам можност да ги поканам сите во нашите простори на Универзитет Скопје да дојдат и да лично да се запознаат со условите кои што ги нуди нашиот универзитет. Одлично. Ви благодарам многу, а сега одиме со краткиот рекламен блог и сите останати содржини до крајот на ова издание. Дојде време малку да го поднапуштиме студиово. Ирена, имаме ова утро на линк со, мислам дека ќе биде многу интересен разговор, затоа што поводот е многу интересен. Станува збор за представа наречена Црвенкапа од ТикТок. Многу интересно, Ирена, ми звучи ова. Ирена ќе разговара со авторката и режисерката на оваа представа. Добро утро, Ирена. Добро ти утро, Искра. Добро утро, почитувани. Токму така како што кажа и ти, за момент го напуштаме студиото и ве носиме во центарот на Скопје, каде што ќе зборуваме за една навистина интересна представа и многу поучна представа за сите дечиња до 14 години и за нивните родители. Оваа представа ќе се случува во МНТ на 20 октомври, а разговараме, како што кажа и ти, со Изабела Јакимова Пан, која што е авторка на текстот и режисерка на истоимената представа. Изабела, добро утро.
Добро ни дојде во утринската програма. Навистина ми е кејф што утринското кафе го пијам во твое друштво и секако во друштво на нашите почитувани гледачи. Оно што е повод за гостувањето е ова поучна представа, како што кажав, за дечиња од 9 до 14 години, ке се случува во МНТ. Да, представата ќе се случува во МНТ на 22 октомври ќе биде премиерата. Представата е всушност мојата магистерска од Нови Сад. Ја полагам со наши актери, наш текст. Сите се поканети, првата изведба ќе биде во 11 часот. Представата е наменета за деца од 8-9 години па нагоре, препорачлива и за возрасни. Според истражувањата кои ги направивме, доста едукативни и за нив. Темата која обработува е интернет насилство и интернет предатори. Заедно да научиме што се интернет предатори, како треба да се однесуваме во тие интернет простори, кои се ризиците од несовесно користење на истите и како да се заштитиме, всушност. Тоа е сигурно представено на со театар, значи преку игра, достапно за дечињата од оваа возраст, ама е едукативно и за нивните родители, така? Да, кога го полагав испитот, заклучивме дека во тие некои пресеци на сцени, каде што имаме директен разговор со екипата и со публиката. Има доста работи кои се нови, кои се важни да бидат слушнати и од страна на возрастните. Мислам, децата имаат толку многу да кажат на таа тема и е многу здраво да се разменат мислења од различни генерации на тема интернет насилство. Да споменеме екипата, автор на текстот и режисер на представата е твој, да. Ама кој е делот на екипата, од екипата која што работи неуморно веќе на подготовките заедно со тебе и да кажеме како може да се набават картите и на малата сцена на МНТ, така? Така, представата ќе биде на мала сцена во МНТ, значи просторот каде што ќе играме е Македонски народен театар. Продукција на представата е Театар за тебе. Продуцент кој ни работи ни помага во реализација на истата е Сара Томевска, актери се Марија Јанчевска, која ја игра Црвенкапа, Хари Михајловски го игра Волкот и бабата и мајката ја играат Марија Кондовска. Јас сум во улога на фасцилитатор, нели, ги правам тие пресеци, каде што влегуваме во некаква креативна работилница. Представата трае околу час време, во зависност од тоа, нели, децата колку ќе се инволвираат во... Да прашам, дали е интерактивна? Дали имате интеракција со публиката? Да, има интеракција. Има конвенција од Жешко Столче, форум театар, состанок метод, тоа се сите интерактивни моменти каде што актерите престануваат со глума и сега е момент публиката да реши некои прашања за да ѝ помогне на Црвенкап. Одлично. Е сега она што друго работите во моментов, Театар за тебе, тоа се исто така детски фестивал и работилници кои што ќе се случуваат следниот месец во општина Газибаба. Секоја сабота, почнувајќи од 5 октомври, со почеток во 12 часот, секоја сабота ќе имаме представа или работилница во Театар за тебе. Театар за тебе се наоѓа во Ченто, на улица Максим Први Скопјанец, број 29, или познато на мештаните име како Три куќи, така го знаат тоа место. Таму ќе се одвиваат представите, билетот за истите е 150 денари, фестивалска цена, и секој вторник имаме работилници за детско драмско студио од 6 до 8 часот. Овие работилници, значи, се наменети за дечиња кои што сакаат да се занимаваат со глума, така? Да. За дечиња од 6 години нагоре. Добро. И она што друго подготвувате, тоа е малку, значи, погоре, да, кога ни дојде веќе и зимата, работите на представа која што ќе биде тогаш актуелна околу Дедо Мраз, околу новата година, така? Да, ја работиме Гринч. Гринч е лик кој е веќе многу познат меѓу децата од истоимениот филм. Ќе работиме Гринч за нова година и билетите за сите представи, освен за Црвенкапа, може да се купат на Златен Зап онлайн. Само за Црвенкапа билетите си одат преку Македонски народен театар. Гринч ќе може публиката да ја гледа тековно во месец декември и почетокот на јануари, веројатно. Е, сега, оно што ме интересира мене, предпоставам и нашите гледачи, е дали има интерес, дали има посетеност на овие детски представи, дали одат дечиња или одат и нивните родители? Дали може би се организираат и родендени? Организирам и родендени, имаме тим на аниматори кои работат на тие родендени.
Секоја сабота во месец октомври сме во тзата во Ченто, а секоја недела сме во паблик рум, во јавна соба. Родителите секако добро дојдени се да присуствуваат и да гледаат, со тоа што карта за нив не се наплаќа. Но секако нема да ги вратиме, мислам доколку сакаат да присуствуваат на работилница или представа, добро дојдени се. А сакаат ли дечињата да глумат, да учествуваат во овие, како кажавте, училиште за драма, за да учат глума? Има таков интерес? Да, секако. Има интерес и за детското драмско студио. Има и голем интерес кога ги правим интерактивните представи. Децата повеќе сакаат да бидат дел од нешто такво, за да кажат нешто, да бидат дел од актерскиот тим. Тоа има многу поинтересно. И мислам дека се чувствуваат многу, многу важно во тој момент, бидејќи им ја даваме таа можност да се безбедни да го кажат своето мислење став на одредена тема, која нив ги засега се разбира. Овие работилници се за која возраст? Уште само тоа да напоменеме, за дечиња од која возраст? На пети ја играме Црвенка па во тазата. Таа е за деца, рековме, од 9 нагоре. Сите останати се за деца 4+. Значи, од 4 години... До... Може веќе да почнат да се занимаваат со глума. Уште еднаш, пред да се одјавиме од овде, само да напоменеме, представата е на 22 во Македонски народен театар, малата сцена, картите се веќе во продолжба? Мислам дека се уште не, но следната недела веќе треба да бидат во продолжба. Може да се купат онлайн на линкот на mnt.mk. За сите останати представи, картите се на zlatanzap.mk. И Црвенка па од ТикТок, само за крај, која е пораката што ми ја испраќа и на децата, и на родителите. Бидејќи живееме во едно време на дигитализација и секако таа е потребна до некој степен, ама се чини дека малку повеќе ја користат, ги користат децата овие попаметни телефони, лаптопи, компјутери, како малку да се оттргнат од сето тоа. Кога го правевме истражувањето пред да започнеме со работа на сцена, заклучевме дека децата знаат да ги користат дигиталните алатки, но не се свесни воопшто за ризикот кој го превземаат со себе изложување на социјални мрежи, со снимање тиктокови, со снимање видеа, со допишување со секој втор, и затоа и решевме да направиме оваа представа. Пораката на истата е дека е во ред да се користат сите социјални медиуми, но мораме да ги користиме паметно, за да се заштитиме од лошите луѓе на истите. Изабела, благодарам што првото утринско кафе го испи во наше друштво, во друштво на гледачите. Што да кажам за крај, се гледаме на 22 октомври, МНТ, мала сцена, Црвенка па од ТикТок. Ние почитувани, еве, овде се одјавуваме од центарот на Скопје, ве враќаме повторно кај Искра во студиото. Да, еве ја Искра во студиото. Дојдовме до самиот крај на емисијата, но претходно некои интересни информации што ги најдов додека траеше овој разговор. Едни од нив се сервисни информации, можеби не засегаат сите, но оние кои што денес нема да имаат струја и вода, и тоа како ги засега. Едната информација е дека дел од општините Газибаба и Сарај денеска ќе бидат без струја. Во моментов нема струја во општина Газибаба, а докај 13 часот и 30 минути ќе биде дел од село Кондово во општина Сарај. Да видиме другата информација за тоа кој ќе биде денес без вода. Тоа ќе бидат корисниците на дел од улиците Ловченска и Леринска во општина Карпош. Е, сега најдов едни други интересни информации за кои што треба побајаги да повнимаваме. Знаеме дека сите прават напори да најдат некое друго место за живење поради заработувачка, но тоа некој си го злоупотребува. Така, еден наш скопјанец, мислам дека е да, жител од Скопје, 25 годишен, станал жртва на измама, аплицирајќи на интернет за работа во странство, и изгубил 11.000 денари. Добро, некој ќе рече среќа што се 11.000 денари, но да предупредиме, затоа што може во следна ситуација да бидат и повеќе од тоа. Но еве и една друга ситуација, како некои луѓе се снаоѓаат. Повторно скопенец, но овој пат измамникот бил скопенец, бидејќи се обидел да купи автомобил во Кавадарци и подметнал 300 евра фалс банкноти, да, фалсификувани банкноти.
Такво време дојде што полека-полека ќе почнеме сами да си печатиме пари. Имаме ние тука на работа неколку принтери и може да се обидеме. Тоа беше се од нас за денес. Ви благодарам на сите кои што учествувавте во нашата емисија. Ви посакувам убав ден, среќен ден, бидејќи е среда. По рекламите следуваат најновите вести.